Данко Димовски, Наум Михайловски, Петрски, Бован Стоичевски и аз съм Горъст от Бутал, сега веки от Карпаш. Како сте ми вие, дечки? Супер! Добре? Да. Преживявахме недалава, беше турбо. Да. Да, да. Как ми е лал? Левел? 98. Левел? 99.5. Левел? Па за малце 96. 94. Или 93 най-вероятно. Така да срам те било! Срам те било! Врати, не, ти враче, си потрошил толкова време, врати огърлица за имунитет. Айде, да, и преджи у племе на Бахандия кръстона врата онда. Добре дойдохте повторно, е седмото издание на Джиджи. Со бандата сме тука, се надавам дека вие сте таму, се надавам дека добро поминавте тие што взема играт Warcraft. Ке си позборим малко на брзинка по натаму. Имаш интересна недела, излегува и се најавија многу интересни игри. Што многу интересни, едно најголеми игри на свет. Сега влеговме во период, во принцип, кај што искачаат најдобрите игри да, за да, целата година. Така, во принцип, така и го, периода, така и го темпираат овие издавачки куки тој период. Сега имаш да. Паранойа, Dragon Age, GTA Remastered, имаш Far Cry, имаш Advanced Warfare, све е сега. Имаш само поред, пари. Полега, лекичко. Најпрви благодарност до Sony, благодарност до T-Home, благодарност до GameOn и до Anhoch. Исто така, нели, IT.com.mk и Сетографика. На IT.com.mk проверете, има интересна нова секција отворена за GGTV. Таму се дискутираме за сите работи околу ова што се случува, значи, на форумот избора. Имаме денеска два giveaway-а. Едниот е, како што кажа Данко, ексклузивно во еден од нашите стримови Modern Warfare. Advanced Warfare. Јас се договарам со дечко, например, не знам, 4-5 дена и си кјутам, знаеш, да се задрши. И Данко, однака, се договорија и едва чекаше, да та каже. Али добре, нема врска, во сега случај. Добре, знаеш шо? Не е страшно, па добре. Другарче да искочи најфрајер, сите фрајери на сите. Ни даде игра по избор, Игор ми даде игра по избор. Игор Недески рече вака, кажете што сакате да ви купам за да дадете. Ја му викам културна, знаеш. Да ми нешто да биде. Не ме не вика, која сака да ви га, тоа работа вика. Како? Така вика, што сакате? Ја ми викам по твој избор, може код? Ја со полу уста вако. Ај, дај. Па не, супер е опцијата, мислам. Да, кога има да, добар да. Мултиплеер на кого и да му ја дајаме, кога така се радува, така кога се игра, така свакам му част на Игор. Да, секоја чест за човек. Са. Тоа е тоа. Во принцип, вториот giveaway ни од GameOn. Да, вториот giveaway ни од GameOn, нешто поврзано со една од темите денеска што ги разговараме, тој ќе биде веден на крај. Advanced Warfare ќе ја дајаме на пауза. И имаме на крајот едни слушалици од нашите спонзори, од Сониевци. Да не забораваме дека почнавме со стриминг. Да, значи претпоставувам дека некој баз видеа уште е во една не е алфа фаза, но е во една бета. Да, да речеме една closed бета варијанта. Термините се од 5 часот до 10 часот попладне, значи од 17 до 22. Сега за почеток стримаат Бобо и Данко. Ќе треба да дојдете на стрим кај нив за да видите зашто стана збор, пратете на Facebook кои се каналите, ќе ги пишем и доле во дескрипшнот на видео. И не заборавајте да направите subscribe за 250 милиарди денари. Тие пари на нас ни значат прилично доста, со оглед на тоа дека сме со буџет нула. И да можеме да си го подобриме квалитетот, а мислам дека вас две пива таман нема да вез дебело толку много. У принцип, много е подобро ако може да ни направите subscribe, да не ни давате донации, пошто има многу луѓе што ни донира, најм фала им на целиот свет, по 10 долари, по 15 евра и така натака. Много е подобро ако ни правите subscribe. Редовно правите subscribe порно, отколку еднаш да даде доп. Да. Значи, тие ги работи ги тргнахме што мораше да ги кажеме. Нели како си кажеш, ЕПП. Да почнеме со забавниот дел.
Твоето брат беше како да ти е ладно, малце. Да, мислам дека ми е ладно. Не искам мислам. Ей, ајде пуштете, много сум возбуден за првата игра. Ајде. Палам. Coming to PC, а? Grand motherfucking theft fucking of the mother... Five Auto. To the eight. Remastered edition. Grand Theft Auto, познатото от македонско списание за коли, има своје пето издание. Ей! Ей! Shots fired. Јас, да ви кажам право, немам играно ни една до предходната, односно до петката, за Xbox така? Да. Да. Да, брат ми ги играше кај мене дома. И јас учествувам, значи, знаеш. Да, рајд да шаќа. Значи, деца сме, еден компјутер имаме дома, си седим, едниот игра, другиот гледа. Ја играв поише 3D пуцачини, трт прсен шутери, хорор, такви работи он гледаше. А за Grand Theft Auto, значи, зборам од она, од згора птичија, да разбираш, да. Таквата. Кес двојка. И да дање, ги играше брат ми и јас не ги играв, но многу често ја в баи. И можам да кажам дека сум компетентен да зборам исто како за луѓето што ги играат. Првата игра кога излезе, значи нема многу, да не тупиме многу со историја, мислам дека знаеме сите кој е. Мислам дека е ерес да збориш историја за GTA. Онака треба. Да, не постои човек на светот прво што не знае што е GTA и која е фирмата што ја прави GTA, пошто таа фирма реално прави значи само GTA. Тоа е играта, да, од после GTA само GTA. Како не знам, пред GTA, што правеше? Не, праја... Сари, праја и нешто друго, бе, сега, праја були нешто излезе од тој, да, тој има, стил. Да, имаат неколку други IP-ња што ги развиваат со тек на време, не знам, Red Dead искочи прво за PlayStation 2, па после искочи за Xbox 360. Или и Noir, да не ја заборавам. Да, или Noir, ама тоа се обично студија, што се ограноци на оригиналниот Rockstar, каде што имаат фул креативна контрола, они си работат и си прават игри, знаеш. Но пак мање више рецептот е исти. Истиот е рецептот, да. Значи, скрос, јас кој ги гледав сите, и Ели Нуар, а Ели Нуар, значи, беше апла, онака, кражба, да. Мислам, кражба на своето. Тоа е тоа. Него Були, например, кој гледав, беше као да го извадили едној делот со коли, со, не знам, ово, на курви мурви, навака, така, стари, хаузинг, и го оставили само ова, разбираш, да. Човечето што трчи, ствари. Али, да, главна. Да, тоа беше стварија стајање. Петка, дечки, мене многу ме интересира, иако знам, како да им објасниме на луѓето зошто, кога веќе еднаш дале 40-50 евра, зависи колку ја земале за предходната генерација конзоли, треба да ја земат повторно истата за исто толку пари. Ај пред да го кажеме тоа, да ги кажеме, да кажеме неколку интересни факти за GTA, например. Излезе пред една година? Излезе пред една година. Релизот на GTA до сега, според Гинисова книга на рекорди, сруши 7 работи. Значи, официално. Прво, е најпродавана франшиза од ентертејнмент индустрија. Стварно? Еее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 
Човече, да. Не, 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 за GTA е най-вюан продукт от гейминг индустрия ever. Не, ово са бушка, ово са бушка, не мора да видим. Ева, невероятни. Невероятни работи, невероятни, мислам однака. За тие шо не е игра ли игра? Не, сериозно. Значи, за тие шо не е игра ли игра? Дека съм възбунен за ова, за GTA отстално била, нели ти си тоа, ликчето, некое ликче, шо трябва да... От From Rack to Riches, така, так. Починеш от дното, стигаш до главен, станеш Пабло Ескобар и така натак. У петкава, Rockstar Entertainment ја прави най-гениалната работа. Три главни карактери. Сите три имаат различна прича и сите се извадени од една различна ера. И, различен слој. Да, имаш гангстер, слой. Значи од гето. Тоа е различен тип на криминал, устварија, ќе видиш, да. Значи, што имаш... е инспирирано до ние, Spike Lee моменти, Клокерс, Докерс, знаеш, оно од дното. Многу е по-паметен од Ситу неговата банда и сака да направи нешто добро со себе, ама не добро од типот да стане да иде на факултет, него сака да заработи многу пари. Да иде средно. Знаеш, пример, па после на факултет да стигне. Имаш old school италијански мафијаш. Тој е кремот. Тоа е нели крем дела крем, код
образование, да. Све по PS, па на крај се договара со FBI и нели ба, а? Како се играше ова, имаш... како... Па, нешо... Кажи некој познат. Било кој лик од Скорсезе филм, извади, но тоа е. Не мислам, ја мислам на овој другиот од Кумано, брат, шо отиде до Италија, брат, мафијаш. Што снима филмови. Како се викаше го заборев човече? Ке ми текне по пут сега. Дон нешто? Не, бе, не беше Дон, него... Сега ше пушти... Шо пушти слики со Джена Джеймисон со ова, само како се викаше човече? Третиот, мене ми омелен, че ќе трилер треш реднек, оннаков класичен селјак. Со джига? Не е селјак, ќе каже по не. Тука е твистот у играта. Прават лик што живе у трейлер, што кува мет, инспириран нормално од, нели, Breaking Bad и така натака. Ама кој од Breaking Bad? Вај да Копиљот. Копиљот. Така, не е од доктор. Значи, не е Хайзенберг. Значи, го инспирира, инспириран од тамо ликот. Ама пази што прават твист. Го прават хипстер. И Тревор, која играш со него, која стално која менеш камерата на него, он е облечен у карирани панталони, голе горе, разбираш, носи Ray-Ban Wayfarer цвикери у боја и Oxford Shoes кондори, разбираш. Облечен е као Делмо, значи. Што е, брат, најлудо нешто у свет. Дори има не една секвенца која се караат нешто у играта и овој која мојка гле себе какав си, ти си прото хипстер, вика, есенцијата, од тебе е све почнал. Разбираш, од тебе све почнал. Нема потреба карирано на значи, човек. Што е многу јаково со трите карактери? Светот е сивлес, сите си живеат во играта, светот си живее без разлика дали играш или не. Секогаш кога ја менуваш камерата од еден на друг, што се прави со едно копче. Значи нема лоудинг, нема чекање кошни. Така е, значи има. Ова... Те вади од светот, у принцип, као да гледаш Google Maps и за неколку секунди те префрлува кај другиот карактер. Да, јакото, зашто Тревор ми е најзабавен од сите карактери? Кај други веќе се вратиш у кафиче со женски, во дискотека, во стриптиз бар вам те танте. Кај Тревор кога се реаш 90% времето некаде на сред пустиња. Ама не знаеш кол... обидно, ама не знаеш обидно, дека. Кога мигрираш од едниот на другиот, значи не ти останува карактерот, затоа го збори Данко, да, значи да. Карактерот си функцион, значи он си прави си живееш, знаеш, си има еден тип на интелигенција, на историја, на такви работи, он си тера. И другиот двајца, нели, стандарното, едниот, нели, фамилија, она, да, тантара, мантара, другиот, а овој другиот гулови гледа, значи. Да, што е како тука? Технологијата е толку многу добро развиена у енджинот нивни, што тоа функционира ненормално и никад не ти ја крши имерсијата тебе у светот. Јас мислам дека не никогаш филм, разбираш? Технички мислам дека никогаш на претходната генерација од конзоли ќе направат игра кој што во вистинска смисла на зборот ќе биде open world, без разлика колку и да е голем светот. Rockstar докажа дека колку и да е чкарт хардверот на претходната генерација на конзоли, мислам стар во таа смисла чкарт, дека може да се направи игра која што безпрекорно функционира на 10-годишен стар хардвер. Да, али мислам дека Rockstar со тоа што ја направија претходната, значи GTA на старите конзоли. Знаеш што им направи на конзолите? Значи конзолите уште дужат хардвер, разбираш? Они немаат доволно хардвер, они имаа играта беше направена да троши 2 гига или не знам колку има, они имаа по 1 и по 1 гига дужат сега, значи сите конзоли. Не маста да извади, ја мислам нека Партали излагаше, кога ќе стаиш на хардиск играта, братче, не знаеш како видеш шарки. У ствари не, на CD, пред да стаиш на хардиск, ако немаш место. Значи, знаеш ја многу јако, шо у првиот момент која пушташ на Xbox или на PlayStation 3 или на Xbox 360 оваа игра, сваќаш дека она користи 140% од силата на твојот хардвер. Многу луѓе што имаа најстари... Првот. Xbox и PlayStation и им изгореа, пошто тие, таа архитектура што беше од оние најстарите, што се 2005-2006, таа беше... пред Jasper, е, така, пред Jasper, Jasper беше обсолит, значи ти го гореш и ти ја виткаше цела плоча, пошто... Павош Брико, стане термопечка во момента, затоа што Не, шпекулираме, значи проблемот најголем, тие не беше плочата туку. Стегите кои што го држаа кулерот кулерот заедно со хладњакот на процесорот попуштаа после некое време. И сега во зависност од тоа колку играш. Овде ка враче, па нели имаше бе? Сакаш да ти кажам зашо попуштаа стегите? Топло да бе. Топчињата што беа значи што се ставаат за да се залепи процесорот за плочата. Во тоа време имаше закон во Америка кој до ден денеска трае, кој вика забранување на користење на олово ради нели еко меко вона. И до тогаш сите беа научени така да го прават спојот. Овие ставија друг метал
и од топлотата стегите не дозволуваа да вибрира плочата, процесорот пушташе и се виткаше целата плоча и ти автоматски не се допираш веќе, да, си ја губиш конзолата и мора после да користиш фенови, да печеш у ревна, за да ја спасиш, ако ја спасиш. Ама за значи, тоа богу се пази се препорачуваше, значи имаше во Малтене, не знам дали беа, не беа официјални, ама тоа беа сигурно излезени од Rockstar дека дечки поише од 6 сата да не игре. Да. Значи 6 сата гаси, да, лади, лади, па продолжи. Инфо во супер све. Ама мене уште не ме интересира, значи. Зашто треба пак да ја купиме? Ајде. Е. Многу работи, ама не. Знаеш у играта. На PlayStation 4, ја конкретно пошто не играв на PlayStation 4. Одма приметуваш дека графиката е за минимум 30% подобра. Значи, и дури и повеќе, ама еве ајде да не идеме нели да каталјарди милиарди. Значи, тревата треба е, стварно, се ниша, ветер, физики. Која треба? Као треба или како? Не, како треба, треба ако парк. Аха, добре. Не, милиарда околу тебе луѓе. Лос-Анджелес у право светло. Лос-Анджелес е overcrowded место. Таму треба да има милион луѓе, да, милион коли на улица. У GTA 5 на старата конзола, генерација на конзоли не беше баш така. Не беше гужда. Имаше rush hour. Овде има rush hour. Овде има делови на автопат кај што има 150-200 коли у моментот што возат со иста брзина. Различни коли, различни навики, луѓе се исклучуваат од автобут, влага, поминуваат авиони. Сето тоа одма ти прави појак филм. Згоре на тоа имаш дупла големина на view distance, mm-hmm, имаш depth of field, кое што го имам видено само во Watch Dogs трелерите што ги пуштија на E3 пред 2 години, што после значи, не ги прави филмски. Значи, одма. Depth of field е до сега најдобро што сум го видел во кој да, да не можеш да го догледаш. Значи, да не можеш да го догледаш хоризонтот, брач. Да. Тоа тие skyscraperi, текстури, полигони, значи сите, све текстурите, ако ја спуштиш на било кое видео на YouTube да ти направи comparison стара генерација и нова на истата улица у градот, не ти се верува дека е тоа истата игра. Знаеш, ова е прв обид да се направи вистински ремастер на игра. Да. Сето тоа до сега што порт, сме гледали. Значи, не е порт, не е порт, тоа е порт. Абсолютно, врач. Значи, они што набраја финта? 100%, значи ова е, е моја спекулација, ама јас сум 100% убеден. Оваа игра беше наменета за нова генерација конзоли, ама, пошто има огромна количина на продадени, значи секоја конзола продаде по околу 90 милиона так конзоли, Rockstar не сакаше да изгуби... Много пари. Много пари. И они викаат, дајте ги направиме, така. Е така, дајте ги направиме даунгрейд на нашата верзија, ќе ја извадиме пред време, ако треба, и таман после една година, година и пол, ние ќе се извадиме таа верзија што луѓе стварно требаше да ја видат. И таман ќе ги продава и новите конзоли. Значи, у првата сцена која влагаш у играта, влагаш во кола. Не можам да ти објаснам дека ја чувствуваш бојата на колата, се гледа, значи, оцијаот од сонцето, релефот на како е изфарбана колата, како се приливаат боите од дрвото што е до него. Има блум многу поиш, има многу така работиш. Технички играте next gen, значи во буквално смисла да разборате next gen. Добро. Овакото, мисле дека има операција правена со импланти на гранит или? Па не, најверојатно не. Не, сигурно. Најверојатно не. Не, не, 100%. Ебе, нема италијанци нема се тие се фуриат. Да, ама, ама модерни италијанци, значи живеат брачи во Холивуд, нормално како. Добра. Океј. Технолошки, многу понапредно, нели, од старата, од првата верзија, ремастерирано, по најнови стандарди, нова генерација конзоли. Графички, така, да. Дали као контент има нешто ново во оваа верзија? Даунлод, контент од интернет, кој што е зголемен куз неколку пати. Е, тоа ме интересира, што е ново као контент? Ве, у GTA е многу добро, пошто кога влагаш имаш инфо, одма, цак, си влагаш овервју и ти вика. 146 мисии достапни за сингл плеер, толку и толку сайд квестови, волку и волку мисии за онлайн, толку и толку. Се е многу добро, пошто у прва игра има на пример 126 мисии сингл плеер. Мултиплеерот беше лош. Чекај, сега има друго. Нова и мод лагаш. Ти вика 170 мисии у сингл плеер. И да сега кој што ги имаше, например, јас што гледав некои плейтура, кој што луѓе што приметува што имаат предходната играно, вика, овие стари мисии има повеќе опции, различни опции за диалог. Ако супер, значи вреди да ја преиграм, не е само технологија. Не. У GTA стално биле добри оние скриените мисии. Возиш, одеднаш ти доаѓа некој, брат, че да ти кажам ја, во новава GTA, во GTA 5,
не беа ти однеси ме до овде до онде, сите починјаат така, нели нормално, како што си јарк типот на геймплејот на, на GTA. Ама почнуваа, после да се развиваат во лудила, не знам, саентеологија, елиен конспираси и така натака, сите овие, нели, кул моменти на 21-виот век. Сега секоја мисија во играта е направена така, сайд мисија. Значи, да, они седнали на старите, што биле долги 3-4 чаптера, сега ги направили многу повеќе. Разбираш? Да. Втора, трета работа, мултиплеерот во играта. Во старата игра, мултиплеерот патеше затоа што мораше да ти искалкулира многу играчи на едно место, па тоа беше, знаеш како е направено, како во сервер. Знаеш? Од нашиот регион сите влагаме на една во градот и си се гледаме меѓу себе. Да. Се пркаме, се правиме се ова со она, си правиме гейм модови, си играме. Што беше работата? За да не истрпи сите нас, тоест поединци во мултиплеерот, мораа да даунскелираат физика, графика и сето тоа. Да оглупат малце. Да ја оглупат играта. Да, сега да, тоа, да, градираат е сега, синглплеерот и мултиплеерот се на исто ниво. Значи, нема никаква разлика дали си се ти си се префрлил во мултиплеер или го играш синглплеерот. Не можеш да приметиш разлика. Истиот број на полигони, истиот број на, на анимации, истиот број на текстури, се е исто. Значи, Най-ултимативната работа во цело ова, као најголем бонус, као црешата од корена, овакото што никој не го очекуваше, пред една нирала, пред излез играва, најавија дека има first person mode. Со тоа што како беше 3-4 анимации, комплетно ново направени, и ти кој ќе го видиш да се, например, кола дека ја вози. Значи, секоја анимација за менува брзина, релода, пушка, менува раненица... Тоа не било стајано вопшто, мислам. Да, тоа го правило, че за first person view. Викаат дека, за тие што предходната ја изиграле, дека ова можеш од почеток до крај да изиграш во first person целата. Е, сега. Има тука еден момент што мора да се спомне. Зашо играта не доби 10-0-0 на... кај мене, него има, например, 9-8. Возењето во first person е... не е тешко, него малко е непрегледно. Зашто? Затоа што овде има коли што возат милиарда на саат, има премногу собраки и луѓе. И ако сакаш ти да играш играта у некој арпи филм, каде што ти стварно возиш па чекаш на црвено и така натага, ти треба околу срифт. Затоа што прегледноста, што ја добиваш со аналогот, не е баш таа која имаш ти кога си седнеш кај тебу кола така, или у драйвинг симулатор. Ама мислеле на ова и во опциите на конзолата, што мене секојаш ме фасцинира која на конзола има толку многу опции, има опции за камерата кај што подесуваш кога возам авион да гледам од назад, кога возам камион да возам од малце да гледам од малце поблиску. Ама не е само подесување. Извини да ме ше те прегидам. Имам многу јака финта направена сега. Не, имаат многу јака финта направена. Не знаеш дека постои опцијата, така си играл старат, играл така и знаеш дека постои опција нова. И сега, ја играм first person, влагам у кола, менјам камера, станам на third person. После неколку пати, памти? Играта вика, чекај бе, овој човеков сака да игра у кола third person. Ти си играш first person, си влагаш камерата, си искачаш, си возиш, гајде немаш. Многу кул, невероятно. Не знам дали спомна за Хейсто, спомна, кажа? Не. Тоа е ультимативно. Значи има уште две работи според мене. Так. За втора да ќе достам ти да позбориш. А мене, например, многу ми е јако за во мултиплеер. Стаја мод Хейст. Добро. Односно... Хайст. Хайст. Што прави? Хайст или Хейст? Хайст. Хайст. Sorry for my bad English. Russian, фала ви за коментарите, за сите сугестии, за нашите прекрасен англиски одминатиот пат. Хайст. Тоа ти е, братче, најдобриот дел од GTA, синглплеерот, ставен во мултиплеер. Односно, оној дел кај што секад нели имаш мисија кај што треба да пљачкаш банки, добре, да се бориш против цајкани и такви работи, е овде како правиш мултиплеер со другарчи. А цајканите? Се. Играчи исто или? Играчи. Значи имаш варијанта. Имаш варијанта. Како дечи, како си графен. Дизайн и герман. Кај мајка мајц, као бојци индианци. Да. За тоа што имаш опција и да видат и овие артифишал интелиженс или едните или другите. И тоа направено игриво, знаеш ли колко е забавно? Значи, луѓе, не знаете, лудница. Само. Не можам да ти опишам колко е добро у GTA кога има добар мултиплеер. Какви све дебилни работи можеш да правиш што те смеат ендлес од гардероба. Тоа заборавивме да кажем. Гардероба,
кастомизација на коли. Тоа е све ново, значи сега пошто пази. Сега е све од почеток на значи, планина на нов контент. Ама и знаеш, да? Знаеш што ми е многу јако, што они они можеа да губат за тој контент и на претходната. Пази, тоа не е дека графички ќе ги отежнеш, не. Не. Ама они намерно сега значи не, имаат, пошто пази ова све си го влечело од интернет, не мора да го дадат тебе на CD. Зашто ти ме тераш да потрошам значи, брат, што вика па, сега за ова. Не, потреба претходна, така ќе не, па, поздрав, не е дека не може да хардерски, може ли истото да го поддржат и тоа хардерски, само ќе стават, например, уште поише, овако кажи ги, не знам, гардероба. Сега, враче, све е зголемено. Цениот контент само влече од интернет, само влече и пука, пошто си може. Музиката на тие ши ми е много битна. Значи, не, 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 значи музиката е еден од најбитните делови, враче, значи, GTA во GTA и во Need for Speed. Привилегија на продуцент, холивудски, њујоршки, амерички, музички артист, да? Македонски. Каков, македонски, да му кажат, те молам дојди, направи радиостаница за GTA. До сега, не знам све какви имиња се немаат свртено, што ги правеле плейлистите. Знаеш, од DJ Premier, што правеше за прошлата GTA радиостаница, најдобриот продуцент за хип-хоп, историја на, на хип-хоп музика. Чекај, во, во гараж шо пушта? Да, оно е резиден шо да, гараж. Да, шо, уствари, не, сите покидаја дека е некој црнец од кој знаеш каде, а сега се познатели 100 нови песни. На 17 ради. Значи, малтене ти имаш, човече, 7-8 нови траки у секој радио. Сите се премиксувани и распоредот на реклами, оно е све нов. Свагеш? Значи, фактички ти имаш... Ајде да речеме, не, не, уште 15. Уште 15 албуми од нови. Значи. Единствената лоша работа што мене ми е музиката е што има многу песни кои што пеат за Калифорнија, а во ова е мейкшифт Калифорнија, кога да постои паралелен универзум и Калифорнија и Лос Сантос или како и да се викаше. Добро, тоа е поише као гимик него што е дека е нешто што они го испуштиле да го направат, намерно е тоа направено. Да, да, сигурно не им се проучат, аз не ми е нека се да се предлачиш. Јас, например, сум бил имал таа шанса да отидам до Лос Анджелес. Сум го шетал неколку дена сега, колку можеш да видиш, знаеш, ама... Ама по друга страна, па кога си на шетање, па ќе видиш поише, знаеш, не одиш да, онака, на нормална работа, само да дремеш. Филот, што го дава GTA, улиците, има, сонце, не, не, атмосфера... Е, тоа се значи, прави многу добар факт-ап, што според мене е одлична варијанта, а тоа е дека, ем ти дава на знање дека да, тоа е тоа, и ти си бил таму. Ама малце ти дава и момент на Gotham City, единственото нешто што постои на земјата и таму се случува све. Тоа е па другата страна која што исто така пали, која што не мора, не, ако не сакаш, не мора да врзеш со Лос Анджелес и со тоа место. Така. Што е многу добра работа. Има уште една работа што не ми се свига искрено мене, ама реалност е. Жироскопот што е вграден и тачскринот на джойстикот до PlayStation 4, тоа е опција само за PlayStation 4. Значи можеш колите да ги возиш вака, како во... Xbox не. Во кола, не. Немаш. Xbox не. Ма да тоа со... Менјањето на... Да. Менјањето на камерата и така натака работи многу добро симлес на тачпадот на плейката. И... Мислам, тоа се... е окей за сите што имаат PlayStation 4, е огромен плюс. Огромен, пошто и камерата можеш да менјаш вака, или да ја, знаеш, со придвижување надоле да ја зумираш и така натака. Мислам, тоа е окей, ама од друга страна, па малце, ако си Xbox юзер, знаеш, сега истиот жироскоп го има и тамо, зашто не го направи да и да работи тамо, да. Знаеш. Да, например, за возење кола е проблем. За летање не е, например, авион. За летање е многу нетив. Така? Да, скрос. Филингот е супер. Так. За возење кола, например, нема шанса не го користен таман работа, брат, тоа нема теорија. Тама, за авион ќе бариш... Еде, ба прашам нешто, не требаше за Метин 2 да правим... Метин 2, човече, Метин 2, ќе мора пак да одложим. Абе, слушай, а со фаците шо беше ова со камерата, со тантера, со мантера? Абе, види, тоа не го пробавме, а е многу бизарно, ама ај да видиме дали... Мислам, вај да работи, сега ќе видим, утре ќе си играме играта... Тоа беше подесување, јас ме мрзеше тоа да го правам. Има финта да ти направи скен на фацата и за мултиплеер да си го направиш ликот, твојот лик, да си го ставиш на ова. Само да не е како NBA 2K15. Не, види, не е како NBA 2, овде е баш онака верно ти ја прави фацата, мислам. Ама малце е бизарно некако, знаеш, од една страна сега тука ја се шетам у светот, направен... Ништо, ако нема у светот лик улица што иде и која ќе те види, ти рече, пуда ти имам фацата, мислам. Put to fuck your face! Океј, овај... Супер игра. Да, Лудница игра, најдобра игра за минатата година, официално.
Најдобра игра за оваа година, најверојатно. Најофицијално. Најофицијално. Вредат апсолутно парите највише у свет, ако ништо друго, само ради тоа што имаш уште минимум 30 сати плюс геймплей, што е многу повеќе од некои стендалон игри. Вреди да се купи во секој случај. И... Ке ја има кај нас Rockstar non се заема работа, Game On требаше да добие пред релиз, како за да и ние да. Играме и така натака, не успеа, земаа само една копија, добија така, играта стигнува во четврток или во петок најкасно, значи тоа е дефинитивно за PlayStation 4 и Xbox One. Да. Најлоша работа во играта е што се појавува во овој период. Да, пошто имаме игрење Вов, Драгон и Чита. Што сме, да. Време мојат во јуни, која нива да, нема ништо да, зиве. Да. Принцип тоа е за GTA, не знам што друго да кажа. Друго сега да ја прашам. Дали играте Вов сега да ја прашам? Вовче? Да, Вовче како може да не играме. Играме? Мислам, не играме. Да, не играме. Да, се нервираме. Играме опред некој ден, не играме од кога. Многу би сакал да ти речем дека играв. Играв вчера, до вчера не играв. Излезе Вов. Да сакаш, не можеш да мега, мега популярна игра. World of Draenor. World of Draenor, пета експанзија тоа, така? Пета. Односно, пета е со се првата. Чекаме? Така нешто беше, да. Четири, пета, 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 пета. Ние си правевме ивент во Юготон. Е, да не, браво бе. Еве ги фотките од ивентот во Юготон, може да ги гледате што се случуваше. Ова, многу добро. Морам да кажам. Одам сам на кај Юготон, вие сте најверојатно бенте више стигнати таму и викам, добро бе. Неа везе, го трувевме толку много на емисија, вамо таму, пуштивме флаери, пуштивме фейсбук, па јак има луѓе, знаеш. Се качувам по скалите и викам, еј, јабе, не беше на овој спрат Юготон, види колку народ има, мора да е нешто отварање на дуќани. Вака гледам и Юготон е тука. И одам натака и гледам дека има фаци, што не сум ги видел, да речеме, 5-6 години, да видеш. Си седат, си прават лавендич, лаунч. Јас, да ти кажам право, бев многу среќен колку луѓе дојдоа, како се испонедовме, се исповидивме. Однака, знаеш како срцето ми се напуни? Срцето ми беше пуно, викам, човече, колко е јако, не, со сите се исповидов, со сите се исповидов, дружба и си викам, јавата, не. Многу позитивна атмосфера, како на времето во парк. Е, имаше многу јак момент. Само со компјутер. Имаше многу јак момент. Имаше минимум 30 луѓе. Шо лично ги познавам, шо дојдоа, шо више си ја имаа диджитална рачата, значи они беа дојдени само да испијат пиво и да си направат мојовец со другарчињето. Значи не беа дојдени дека тука нешто кузден шо ќе се дешава, па Горац ќе давам награди. Не, они беа тука дојдени, дури не ни влегува внатре кога беше оној моментот за наградите, мислам дека 70% од луѓето не ни можеа да влезат у Юготон. Пуно беше, препуно беше. Супер помина тоа. Јас презадоволен таков, нели, сите се сликавме со игрите, се направивме колектор, смо лектор, сите нишени, си дојдовме дома, нели, веќе сигнати пачовите, веќе сигнати работите, Battle.net loader вика, we need to restart because of an update, no problem, restart, pop, launch играта. Нешто не ради, нешто не ради. Како некој многу далеко да се дираше Error 37, ама само ехот овака да послушнуваме во малку. Е дум. Не, дај да него должиме да него драматизираме толку. Не, тоа значи печките видите, не работеа, срам да им е. Да, уж Кипро работеа, сега значи, играме тоа. Ја мислам нека ненормално многу време им требаше за да ги преработат, што беше срамота, значи брука. Брука не видена. Дури ни Диабло немаше такви проблеми како ова. Не. Ова знаеш што беше фрката, извини. Диабло барем не ме пушташе да влезе. Ова ќе те пушти. Ќе поиграш малце, ќе те зајебе. Ќе поиграш уште малце, ќе те зајебе. А ти цело време на кју чекаш. 1000 луѓе, 2000 луѓе се нервираш, гледаш на интернет некои левелираат, некои не левелираат. Мислам, онака фрустрација. Па поготово кога влеговме, ти тоа многу добро го кажа. Втора зона, гарнизоните. Човеч, сите таму! Сите не, таму! Значи, на сам старт, она интрото го изигруваш, нели, околу Dark Portal, се дешава што се дешава, прв квест те носи у гарнизон, те инстанцира тебе, и милиони други луѓе. Чок поинт не е вероватен, се гушат серверите. Да. Ама мислам дека, значи он излегува со официален пост, тоа што беше нешто хакерски DDoS, не, тоа може да за Америчките, за европски нема врска. Генерално излегува со овакво сообщение.
Премногу. Знаевме колку луѓе да очекуваме, го дуплиравме тој капацитет и пак беше премалку. Значи, зеда експанзијава се, многу луѓе се вратено, многу луѓе се вратено. Самото најголема е дека после 10 години толку архитектури за сервери, толку ствари направени, до сега, после 3 експанзии, лончот на сите 3 експанзии беше перфектен, помина одлично. Овој, сега кога сите се вративме назад, да не пречекаат вака е најголемата катастрофа. И знаеш што е најинтересно? За една недела нема ни да се сеќаваме ново, ќе го заборавиме. Е, тука е моќта на тој Blizzard. Да. И сите луѓе прошлиот пут што им беше глупо дека се правиле многу муавет со човек што беше еден од тие, нели, таму у Blizzard работеше и све, треба да разберат колку е големината на таа компанија. Значи, они рачуни, имаа сервери да обслужат 12 милиони, беше така? Да. Да речеме неки изгасиле, да речеме, симнале на 8 милиони. Кога ги прави овие да. Мерджерите на... Се, они рачуни дека ги упалиле 11 и да речеме стајали уште 6. Така. Да речеме, 50% го дуплирале, да не биде 100%, да, 50% го дуплирале. И пак не им издржа. Така, ја, моја бројка, ја, не ти ја пат кажувам, тебе нешто 6000, 8000, 9000, 10000, ја мислам дека ќе се движи околу 11 пак милиона. Милиона? Ама, можна е да отиде пак. Е, тоа, се е во ред, наум беше во право за тоа што го кажа. Чок поинтот, гарисоните, со инстанцирањето, со фейзингот, тоа беше најголемиот пропуск. Тоа не е проблем на технолошки проблем. Тоа е проблем од дизајнерски аспект. Да. Како можеш да не предвидиш дека такво нешто ќе ти се деси? Зашто го товаруваш, мислам? Не може да зависи од една NPC, да зборам со една NPC, за да влезам во гарисонот и сите да стојат врз него и тоа е... Сите сте сложни на светот дека Blizzard ја зајава работата со Ланчо. Мене ме интересира, у кратки црти, секој од вас и јас, нормално, да каже до сега какво искуство има и што му се дешава во експанзијата. Треба само да напоменеме дека... Ова не е ревју. Нема да правиме ревју сега, многу е рано, само неколку дена играме. Да, фрст лук, огромно треба е да за едно две недели ќе дадам да ишли сте освен на митик за едно две-три недели ќе правим. Значи ова се први импресии некои што ќе ги кажем од 2-3 дена играње. Јас си поминав најголемиот свет. Protection Warrior испадна дека е најоверпауерд на планетава. Значи, ако ми верувате луѓе, чим пулвам цели зони и ги палам пред мене, вака умираат. Невероятно. Значи, си поминав супер. Квестингот? Ненормален. Значи, моментот, јас кој играв во петата, имаше многу малку од катсиновите, сега многу повише катсинови, и тоа што го зборев предходната епизода со квестингот дека е најдобар до сега, само се запечати онека му. Так, нам? Па мене е овака, прво... Мислам дека гарнизонот во играта влегува пре-пре-пре-рано. Значи, како фичер, и тогаш имав проблеми кога зборевме превјуто, и сега имам проблеми. Мислам дека е тотално social gaming момент. Тоа е next level farming, мислам. Па тоа е тоа, social gaming. Не ми додава ништо големо во играта. Го правам чисто ради тоа што ми дава некакви бенефити за професии и айтеми, нели, сега у крафт и после од рейд, што може да се добиваат. Значи, тука и ми го крши флоот на квестање. Значи, квестам, да се прават мисиите, сакам да се вратам, нели, за да не заостанам со гарнизонот. Цело време, значи, ме шета таму, вамо малце ми го руши тоа. У некој момент е оправдан, како на крајот од првата зона, кога као игра некоја улога, нели, при одбраната на Карабор. Да. Имам проблем што главниот град Ашран, како беше Stormforge и гарнизонот у принцип делат иста архитектура. Дали најголем дел од времето кога не сум надвор од светот ќе поминувам или во гарнизон или на Аша, ја гледам истата архитектура, мислам дека тука промашија, дека требаше Карабор да биде главниот град на Алијанса. Што беше првичниот план, веќе го скрапна, значи кој знае какви причини, што не разбирам, мислам. За да имам некој диверзитет. Мислам дека тука играше голема улога тоа што ајде да речеме, се надевам дека имаат некои поголеми планови со плачено да развијат, нешто тука да се деси. Квестањето не ми е на ниво на Lich King. Тривиализирано ми е за тоа што идеш и све паѓа, знаеш, си плукаш по нив и паѓаат. Мислам, нема никаков предизвик. Iron Хордата како непријател ми е представена совршено. Значи, гледаме по прв пут нова технологија на орги, све оно што се збореше Iron Хорда, Гарош, што го донел тука кај технологија. Steam машината влегува многу повеќе кај орките сега, не е само кај дворбовите. И мислам дека по прв пат големината на една армија и опасността на еден непријател од таа димензија, не само непријател како еден ентитет како Deadwing, го имат представено сега за сега, до моментот до каде што сум, совршено.
Војната се осеќа, чуеш, константно си унутра му Елсемиф. Да. Јас сум релативно рано, мислам, јас сум колку 93-ти лево пред крај тама негде. Мене, например, за разлика од, мислам, точно да, јас сум имал секогаш во сите експанзии проблем со тоа дека арморот што ги имам од претходната експанзија нема, ми дава толку доволно и оружијата, толку лесно да ја поминам целата оваа следна експанзија, да уопште не се засекирам за ниједен момент да направам стратешка работа околу некои од босовите, мобовите, такви работи. Дори луѓето околу мене, зелени, значи, плави и темчиња, што... Јас отидов, пошто мене Данко ми рече, вика, земи си Protection Warrior, вика, полезно, не цел живот, ФВП. Отидов, направив така, јас си купив само зелени айтеми, однака по 20 голд, по 30 голд, со се зелен штит, со се све. Значи во ниједен момент немаш проблем да пулаш 2-3 пака ладно. Абе срамно те фати ако умреш еднаш до левел 90 до 100. Е, значи мене тоа не ми се сигала, ама тоа мислам дека сегде се провлекува во секоја експанзија. Веројатно они мораат така да направат за да не е премногу хардкор. Во ред, нема врска. Е, тоа се должи тоа дека многу луѓе што на времето играле се враќаат пак сега и има дупка од играње долго време, па не може многу тешко да направат, знаеш. На пример, зоните ми се многу добро направени. Не е многу тешка, тривијална е. Тривијална. Много е лесно. Тривијална. Зоните, например, многу ми се свијаат. Преводот од зона у зона, моментот дека прво те држи на... Ама то, пази, тоа е веќе видено од првиот, од ванилата. И мене ми се да. Топе. Значи, те држи едно зимно време, нешто пука, ветришта, снегот, паја од сите страни. Музиката? Она зоната таму кај... Тоа замрзнатото езеро што излагам, вие вако, кај што врнеше снег на почетокот, братче, музичите пука, бе осекеш студ у коски, студ во коски и лава. Боботи до тебе. Он е синематик кој што е ингейм синематик во со преводот од во каналот на што е во чок поинт, тоа е квалитет драма на ниво на ниво на интро. Значи јас седам и викам не, кога ти реков дека вчера морам да ви кажам, ја и наоѓам на Teamspeak истиот квест го правиме, ама го правиме јас сум еден квест лайн 5 минути пред мене. Да, 5 минути пред мене. И едно време си правиме мовет, види оваа гарнизона, така требаше да го решат. Знаеш, од дизајнерска гледна точка, ја и на ом ги правим, параме проблеми, ме кај се. И почиња, не е битно кој синематик, и ја зачудувам... Последниот во првата зона. Да, боже, на ом, последниот. Да, на ом, ми збори нешто. Во каналот? Се бркаме да се стигнеме за квеста. И викам, кој квест си, ми кажува на кој квест, и викам, јас сум на овој. А тоа е квестот за синематикот и вика, направи го, ќе влезеш таму, секунда работе. Таман не му кажам. Знаеш како ме направи? Најбојен свет, ме. Благодарен си му многу. И се он не очекува, а знам дека не сака спойлери, се он не очекува дека ќе се деси ништо. Оди тамо, не ќе го утепаш главниот. И се деша, ето и бага се слуша на рейл. Човече, што беше? Ја викам, не знаеш колку ми беше тешко да се воздржам да не кажам ништо, пошто ја ништо не изреагирам. Јас вака, не знам, пошто веројатно кај вас различно во Алијанса. Да. Јас вака седам и брат, однака сози кога ти да цикам, луѓе... Горесно. Ќе почекаш уште малце, има една зона во средина. Добро, готово се, не, утепој. Кај се деша, ништо ми се уште на кратко само друга работа. Најмногу што ми се свига во игра, односно прво, не ми се свига што сите модели на Iron Horde-ата се исти на војниците збора. Па армија е. Не сакам така. Значи, например, види се, ми се свига што видов, например, Zerg Rush во WoW. Добро. Значи, гледам гулутница, изнервирана враќа војска, идена ке тебе, ке те сгази, ке те прегази. Тоа многу ми се допаѓа. Ама кога ќе видам дека располага со 5 модели различни, во иста боја, во иста нијанса. Па не знам дали си 5, ја барем така го заживеав. Ми е малце и големините им се исти, брат. И све ми исто. Значи, како моделот 5 сета различни направено за различни знаеш, и помини. Може ли малце да ги... големините ми се исти? Знаеш каков проблем забележав графички? Зашто играм без имиња над глава, без ништо нака, скрос... Голо, исто, да. Да, така. Исто. Окей ме, да не ми руши некоја имерсија. И у зоните многу тешко им се одвојуваат карактерите од позадината. Така е, да. Си приметил, тоа не е проблем во предходните експанзии. Не. Тоа е намерно овде направено и погрешено. Погрешено е? Значи е намерно направено, се гледа дека е намерно направено и погрешено е. У принцип, експанзија има повеќе добри отколку лоши работи. Абсолютно. И е најдобра од лички до сега дефинитивно дури шо нема панди, нема, ама јас имам панда, си ја донесов од пандарија пандата и си иде сега таму, си праи, разбираш?
ама мислам дека оној моментот што го имаат стајано со реровите, што ти дропаат само еднаш во животот и никогаш повеќе еден айтем, кој може да ја менува својата квалитет од плав во епик или од зелен во епик или не е битно, е лудило. Значи лудило е да си ги бараш сите, да ги најдеш, па еј, еве го овој чека да го убијам, па играч, па играчка по ова. Ништо тоа не знам. И ништо тоа е супер, супер. И сите хиден честови на секоја зона, што ти дава? Гаризон поени, гол, експириенс, вамо таму, се лудница момент. Зашто? Затоа што играш, стигаш до некое место и гледаш некој бонфајер на кој има нешто што виси, разбираш, се некоја глава, разбираш. И што е ова? Ти дава интеракција. Ја стискаш и ти дава 5 или ти дава 100 гол, или ти дава 50 поени за гарнизон. Се врати да. Не, за тоа реков, значи превјуто кога го правиш. Или ти даш шама. За тоа реков кога го правиш ме превјуто. Времето дизајнерско од гейм дизајн аспект што го потрошиле на дизајнирање на гарнизонот, да го потрошиле на евенти и нешта кои што се дешаваат во светот, за да го оживеат светот, дали тоа ќе се инвазии или било какви други евенти што се дешаваат спонтано, ќе било многу подобро за играта. Јас мислам дека оваа експанзија им е онака враќањето на големата борда и така. Бисер. Тие добри работи ќе се случат во наредната. Ова е поише нешто има многу нова технологија овдека, фейзингот им е сменет драстично. Доста веше. Доста веше. Да, доста веше. Значи колку што можеме пократко за толку масивна работа, ама едноставно има многу работи. Да, здраве Боже. Нека легнат малку. Здраве Боже. Ќе викаме некој од хитери веше немци свија. Да видиме малку и рейд, да видиме. Што би рекол чека? Што би рекол типов? Имаме нешто јакичко да пуштиме да видиме едно хардвече. Можам само Braveheart 993. Колку, значи со капс, колку поише зборите за WoW, толку повеќе гледачи губите со 3 излишник. Тоа е поздрав. А кажи ми ти, вајде го знаеш одговорот на ова прашање доле? Кажи ми. Зеле? Дали што оди некој машинима? Не, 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 не. А ти можеш тоа да го одговориш? Машинима е мрежа во која што многу луѓе прават контент за на YouTube и за на интернет. Во гејмо? Нас ни е идејата да пораснеме во машинима. Ние во моментов не можеме да бидеме машинима. Да, можеме само да се фатиме за вод. Ако има доволно јуши кога прават контент, ако има доволно стримери и така натаму, да има кај да се гледа. Можем нешто најискрено вака сега да ви кажам. Никад не може да го стигнеме тоа, али не би било... Ние можеме да бидеме машинима за Македонија. Да. Не, чашката е секогаш празна, не полупразна. Никад. Празна, скршена, сува. Пардална, па не е турнала чистачката која чистала. Чекай, прашал некој, дали има PAL VU игри во Гемон. Да, има PAL VU игри во Гемон, имаат и NDSC, ама имаат и PAL, нека си одат, нека си прашаат. Сега не знам кои игри се што, пошто некат им стигаат од Америка, некат им стигаат, тоа е малце проблем, ама имаат. Окей, Дане. Палиме? Ајде, палиме. Пали. Метин 2. Метин 2. Спойлер. Боре, Метин 3 пушти. Не се спремни за Метин 2. Спойлер. Која игра? Која игра, човече? Која игра? Метин 2. Мислам дека беше малце поите, малце пеа некако што знам бледички, ама така, све окей. Дечки, Sony, Action Camera. Јас не планирав, значи одма да ви кажеме, не планиравме да го ревјуираме ова. Јас ја земав за да ја пробам на скијање сега кога ќе одам. Ама толку јаки моменти имаше да решивме што има врска, дај да ја да, дзинат да, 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 јас се имам пробано неколку, јас борд возам инако. Доста сезони и многу често, знаеш, ти се прави филмот да се снимаш, да видиш што правиш, да те снимаат и такви работи. Имам до сега пробано, можда сите можни акшн кемери што стоја тука, и од Hero, и од... како си ка, Midland знам имаше и овие кај Мрма. Гарминот ја пробувам. Гарминот, кај Мрма, што марка беше кај Мрма во Скетчоп? Во XMK, да исто и они имаат исто слично вако. Али оваа ја земав сега за да ја дзивам онака, пошто реко, знаеш, Sony прави леки за други, ве, знаеш, зашо да не да прави за себе. И не знаете колко е јако. Значи, не сте свесни. Ја спремим за вракење. Значи,
Sony Action Cam. По-мало од ова немам видено до сега. Така? Не знаете колко е добро. Значи, сега ќе ви ја покажам на оваквото, за да видите што се дешава. А, тоа има заштитна опаковка сега, за... Тоа, значи, а, сега ти е фумаја. Евак. Сега ќе се дерам, ако значи, ова што гледате, е Action Cam-от, има однапред два стерео звучника, која ќе се отвори, оваму има батерија и SD картичка. И од оздола, нели има стандардно, имате влез, значи, за аудио, USB и мини HDMI. И се, што е порадо ствари? Сонейзе доаѓа, ова што е Заштита, да, да, заштита од удари, ама и заштита од вода. Значи може да, да се бањате Сонейзе до под туш. Вокала го сага да се бањате. До 20 метри. Базе. До 20, да. Ай, да, потуши, да, да. До 20 метри да почи. Не, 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 не е до 20. За успална добре. Ете до 5, до 5, до 5, до 5 и сплеш пруф е така работи. Една од најдобрите ствари е што со нејзе доаѓа ремоут. Ова овдека. Чекај да го покажам. Е, вака. Значи, шо е фора? Това си го ставаш на рак. И многу е добро дека можеш да со него можеш да координираш три камери. Значи три вапи си ги местиш. Едната ставаш на даската, едната ставаш на главата, едната ставаш, не знам, негде. И со ова си ги координираш. Значи много јако, много јако. Е, супер човек. Една од најбавите работи што ги имам видено, што ми се вија, која ова е, што ова е мала и не треба ти стои пример вака, како банер горе. Че него се ставаш... Е, стави то нико? Глед, значи он се става овдека под скиролот. Да. Уште ли вози бе, бе? Како му држат тоа коските, бе, да си? Цар! От кој знае? Од адамантиум е направен. Цар! Неверојатно. Значи, тоа е многу битна работа. Со нејзи доаѓаат сите работи што ви требаат, не знам, USB, полнач, штрафчиње од оздола, или маунтери, ако сакаш и такви работи. И вие можете после тоа комотно, значи, одма да си ја ставите во употреба. А чекай, оваа камера не е најнова на... Не, на не, Sony. Има еден понов модел, има... моментално го нема. Само да им не кажа многу лезо. Значи, ова е го најдов видео, намерно го изблурирав, оној што е левиот дел од другата, значи, снимка која, да не испадне сега дека ги плукаме другите. Приметете го, стабилизаторот колку е јак. Значи, а боите, бе, како се... Пази, ај боите, мање више. Мислам, мање више. Добра, ај боите, боите може да се боите. Значи, да, ама глед колко е добро изгледа успоредба со ова лево. Значи, глед колко се тресе ова лево, глед колко добро изгледа. С боите да не зборам, значи, колко е. Резолуциите стандардно, ќе ви ги пушти сега, мислам, спецификациите се, у принцип, знаеш, сите ти ги даваат истите бројки. Ама, практично, тоа што ти го дава оваа камера, за успоредба со другите, е онака сулудо. Плюс друга работа е што ова, имаш лайв стрим да правиш преку нејзе. Како не шлапна? Так. Ева го да не. Да. Значи... значи... Зова се смејат ми прески се... Дирише, да, да, дирни, дирни малце, дирни. Ти збори, а ти дзиди ово која збори, не? Значи, најбитните работи може да ги видите. Стабилността на сликата, далечинското, што сум го пишал за далечинско управување, стерео микрофонот напред. Сите резолуции се, мислам, максималната резолуција се. Гледате, многу е битен тој што го зборам јас XAVCS кодек, кој што прави во ствари слика да ми изгледа така чисто, и за разлика од другите камери, деталите, например, која, да ја возиш, например, доле да стоиш на патос, на деталите патос. Од асфалтот се многу различни во однос на другата камера. Чекај малце, да те прашам нешто. Како е со пари и конкурент во зависност од конкуренција? Мислам ова, мислам ова. 300, по 400, така? Толку мислам дека и ова доаѓа така околу 300, 350 евра, али со оглед на тоа дека ти доаѓа со ремоутот, со секејсот, све во комплет. Све во комплет. Ова не се докупува нешто. Не, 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 ова се, ова се целиот пакеч, ова се целиот пакеч заедно со каблињата и со сите наши нишни наши што се добиваат. Така да има некакви мани нешто она, нешто да не го бива. Абе, мани, види сега, да ја земеш од едно тестирање, овакото не можеш да ги најеш сите работи. Така да јас можам само да шпекулирам или да кажем од работи што ги читам. Например, мана би го направил тоа што јас пробав да стримам. Има на нејзе варијанта, доаѓа софтвер, значи директно те пушта на Ustream. Така. И сега, например, прва работа те ограничува само на Ustream да стримаш. Live.
Не, може некем да стримам на Ustream човек, да сакам на Twitch, сакам на некој, не знам, на VLC дома да стримам, разбираш, тоа е, ама мислам некој прашање тоа време кој ќе треба само да го направат софтверот така. И стримањето не е на пример воопшто поуздано. Значи сецка на моменти, гледам луѓе на пример се стримат беспрекорно, си возат и си пуштат. Јас на пример неколку пати пробав да го средам и и тоа е тоа. Мислам тие се даунсайдери. Јас сакав ова да го земам, мислам ќе го земам ова за на скијање, после ќе можам да направам убаво ревју. Се морам да го однесам пошто треба и некои други да го дзирнат, али така, после зимово дефинитивно. А знаеш што, јас кога ми кажа дека си ја земал камерата, ја мислев дека е она најновата. Не, та е како беше тоа. Тај 4K, а, да. Не знам сега овие Sony има. Не е толку, не е толку. Знаеш што е фората? Сега уствари после нели после Шумахер, која се сбрца, нели се воспостави дека најголем проблем била камерата која што уствари му го пробила шлемот. Така. И сега сите се фураат на што помало. Да. И најдобро, значи едно од најбитните работи на следниот модел од ова е што е помал. Уште е помал. А нема 4K. Не, нема. Мислам дека нема. Не сум сигурен точно, но мислам дека нема. Тоа е многу голема штета. Тоа е штета. Значи не знам, ти ќе зирнам само, мислам дека не. Значи во професионална смисла вакви камери кога се користат, се користат поради тоа што снимат на поголема резолуција. Mm-hmm. Па ти кога ставиш дигитален стабилајзер, ем го намалуваш, значи влегуваш во самиот кадар. Може еден за да не барам тука, може некој ако сака да ни да побара на интернет да види следниот модел од оваа камера, дали и тоа мислам дека не се вика исто, пример не знам да е Кеспа двојка, него нешто скрос скратено беше. Значи моделот на ова е AS100VR. Значи HDR AS100VR, а следниот беше нешто со помалце бројки, да. И црн мислам дека е следниот модел. Не, мислам него сигурен. Не, сигурно е црн, ами ја мислам не сум сигурен, мислам дека резолуцијата. Но дако што објаснуваш и свиди. Објаснив дека кога е 4K резолуцијата, значи јас после дигитално кога ќе влезам, дигитално обработка кога ја правам на сликата, ако ми е многу шејки на страна од дигиталниот стабилизер што си има самата камера, можеш да влезеш од 4K во 1080p, значи да зумираш во самата слика внатре. Без да го изгубиш квалитетот и плюс стабилизаторот од боја. Да скратиш. Јас сакам да монтирам некој најако клипче у свет и сега од 4K да го даунскейлам у 1. Не, да го крупуваш. Да го крупуваш малце и пример, онако се, ако се движам малце на лево, ти, така ти во софтверот ти исправиш. Стабилизатори функционира на тоа што извиткуваат ивицата на сликата, за средината да биде стабилна. Малце ти ја шири, ти губиш да речеме по 3 мм, 4 мм, ама немаш проблеми со тоа. Затоа ќе кропнам јас после, да речеме, не морам да кропнам фул, може у 2K да кропнам, не мора во 1K да влезам. Така. И дигиталниот стабилизер кога ставам на целата слика од 4K, на крај излегува многу убаво. Знаеш што е многу јако да им сееме факви на Sony и да си ставиме сите на глава. Не може да навјасат. Мислам дека има само секој ги прашува, пошто ги прашува викам да се купам, вика има мислам дека само уште една во City Mall негде. Така. Као? И вика шо тоа е све. Па како што ги носат и си ги разгледа, па зимно време доаѓа, разбираш. Четири камери да им земеме, многу ги беше фраерски. Како ќе ги стримаме? Ама не можеш да ги стримаш на Twitch, тоа е. Иначе треба четири камери, не може своите канали да ги врзам. Ма мораш на Ustream да стримаш. Иначе кој ќе направи? Ќе веле кога спотот на кој ќе направи? Смекме пич ап. Значи 300 да. Така нешто се движи, треба да дзине да се. Мислам дека дури има и попусти некои, така нека, да, разумна цената. Цената и не уопште не е лоша. Така да јас дечки сум извинете вака што ви улетав со ова моево, али сум прилично задоволен. Сликата е многу добра. Сликата е многу добра, чиста. Јас едно време сакав со оваа да пробаме да стримам и затоа устари го пробував тој стрим момент. Има и таман така малце. Да, може да стави било каде па да отвориш тоа. Јас мислам дека на сите вакви камери, значи на страна од Sony и сите други производители кои ќе ги прават, намерно не става да можеш да го вадиш излезот за да не се користи како веб камера. Абе види, знаеш што, јас пробав да стримам преку Wi-Fi. Има HDMI излез. Знаеш, може да пробам и да стримам и преку HDMI. Преку HDMI е многу попоуздано отколку преку Wi-Fi, да се разбереме, мислам, нема кабел, си е кабел. Ај ќе задржим уште некаде да ја пробам онака. Не јавно. Не, и да кажу и са, утре идам да ја вратам и вакви, не, одма, не прашувај джа. Добро, фалим на Sony уште еднашка за ова, ова го тргаме на страна, а сега доаѓа моментот кој што сите го чекавме, а тоа е коктелот. А не, тоа е шакака. Дане, се послужавник. Дане, објасни што е сега. Значи, денеска даваме Call of Duty Advanced Warfare Steam копија. Играш излезна пред недела ден.
пред да влеземе на пауза, ќе го одлучиме зборот кој ќе биде. Зборот ќе биде, како се викаше пријател, че постанува го збора? Кај ми е личето, бе? Чекай да видиме. Кај ми е, Не. Зборот ќе биде Игор. Значи со мали, не, прва голема, другите мали латиница. Од овој момент може да спамувате Игор, тој што ќе го извлечеме, ќе ја добие на Steam Call of Duty Advanced Warfare на крајот од оваа емисија или нормално утре кој ќе стане господинот Дане од спиење, значи околу 6 или 7 саат. Разчунете. Зборот кој што треба да го спамете е тој. Пуштаме пауза, одиме да се издишеме, да се издуваме. Бобо, ти можеш да им кажеш на дечките? Што? Па, или чао, ја ви викам чао, пошто ми се роди ново геймерче у друштво. Да е живо. Бобо стана татко. Не. Мајка стана. Мајка. Бобо стана мајка. Не, се роди Борис, ново геймерче, се надеваме дека ќе биде како татко му и како другарите на. Не кажуваме кој си, што не, тоа значи нема потреба. И ја кидам на Мекици сега, тоа е тоа, мора да се испоштува. Зашто си педеш с капата за тоа? Да. Така, а ние ќе го дуваме. Некоја Мекица, вие ќе си останете во емисијата и така. Значи останете, спамувајте го Игор, останете после паузата, имаме уште еден голем блокбастер наслов, имаме исто така неколку инди игрички и имаме на крајот уште Уште два гивове имаме до крајот. Нека гори. Нека гори. Ајде, одиме да се одмориме малце. И одиме втора. Боба Стојчевски, Нао Михайловски и Гора Цветковски, Данко Димовски. Брат, ја мислам кога ќе седнеш у седиштео, дека само главче да ги цегля, брат, да ми е лако и да... Тешко е да попуни. Тешко е таа карма, таа карма да се попуни. Тешко е таа големина. Боба отиде да бута. Остануваме ние да се правиме муавети за игри и за игрици. А уште еднаш фали многу на спонзорите T-Mobile, односно T-Home, пардон, односно МКТ Македонски Телеком, Sony, Anhoch, Game On, IT.com.mk и Sido Graphic. Да доделиме наградичето. Да ролам. Значи, дечки, сега може да престанете да спамате Игор. Сигурно ушите му се кој знае колку црвени. Виктор Попа! И Виктор од Прилеп добива Call of Duty Advanced Warfare. Виктор Попа, другарче, пиши ни одма порака за да ти имаме. Пиши ни со информации на Twitch, значи одма одека правиот месеч направи, за да имаме информации. Значи, треба мейл, телефонски број и... адреса на живење, нормално име, презиме, се разбери уз тоа. Дај ми ти, знаеш како ќе направиме, ќе ми дадеш телефонче, јас ќе ти сеја утре, затоа што треба преку Steam да ти го дам ова, значи само телефонски ќе го направиме. Значи ова ќе биде многу брзо и ќе можеш да ја играш веќе од утре, со здравје да си играш и со здравје да си ја носиш. Бобо си отиде, значи сега можеме малце по сериозни игри да почнеме. Бобо е тука, знаеш. Ти тебе што ти е? Ти тебе што ти? Ја мислам дека може. What, what? Метин 2 да е фатен. Дај, пошто Бобо е, да знаете дека Метин само ради Бобо не јас борев. Инаку дечко што праша за Ion, сега не знам дали би ја збореле Ion, тоа е значи Игор Мите. Ствари сме да покриеме, мислам. Игор Мите, братче, играта е релативно стара, а нема ништо ново што би излегло. Релативно, имаш еден сервер само кој што работи. Прекусила два сервери и... Да, и сега, знаеш, мислам, нема, значи, општо за сите да знаете, игрите кои што ги зборуваме тука, значи, имало нешто битно, нешто важно што се случило во врска со нив, затоа и ги покривам. Да. Така да, за жал Ion, ја не гледам дека во брзо време би направили нешто конкретно за него, Игор Мите. Попрво, ова сериозно го кажам, попрво за Метин 2, што е актуелна игра сега во моментов. Не, ако збориме за стари игри, ќе збориме за вашите игри. Да, заебавај се ти за Метин 2, Метин 2 ќе те чека некој ден пред студио, дека некој со мачета, брат, со бела фаза. Сак. Те молам, кажи им кај студио, да не ме причека со мачета. Да, Google Earth ќе им дам. Окей, Дане, продолжуваме со следниот блокбастер. Јас мислам дека... Дури и за мој вкус, кој што сакам open world, кој што сакам многу работи да се случуваат, дури за мене ова дело е многу големо. Многу големо. Ајде да видиме. Ајде да видиме.
Dragon Age, je suis complètement, je n'ai plus tout senti. Играта со која јас имав огромен проблем, затоа што првата ми се свиѓаше екстремно многу и си поминав најмање на свет. Да, а вториот дел ме разочара најмногу на планетата, не можеше повеќе да ме разочара. И сега... Епа, батали го, окей, завршуваме. Тројкава некаде се навија на средина. А ова е неофицијална тројка, така? Па така му доаѓа, да, како неофицијална тројка. Не си наслов 3, нели? Да, се вика Inquisition. Два и полна си, да речем. Неко приказната во светов, за тие што не знаат, да чисто само малку entry level да им направиме, има две фракции, едните се магионичари, другите се попови, да ги речеме, пристови. И во случајов има проблеми со папата и со демонски портал кој што се отвара на една тврдина кој што е видовме го трилерот на почетокот, да. Таа што експлодирува. Значи, бој? И главниот карактер си ти, тој што е единствениот кој ще преживеал таа експлозија. И твоја работа е да дознаеш што точно се случило со порталот, да го затвориш порталот. Да го... Много е јако дека почињаш и не знае ништо ликот. Моја... Не знае кој не знае што е ништо, а тоа не знае, значи. Да, треба да оди и ти вика иди сега. Тоа е најлоша нешто што може. Значи не ти даа ништо предзнаење, иди низ, оди низ земјата и затвори рифтови што се случуваат, нели, од небото што се случуваат и со тоа, нели, да правиш добро на, нели, на земјата. Мора мала дигресија, ќе извините само, за оние што првот се среќаваат со Dragon Age, да кажеме дека ова е IP-то, кое BioWare го развиваше долго време. Долго време. И откако раскрсти со Wizards of the Coast и со Forgotten Realms, нели си помина на своја оригинално IP кое ќе си го користи и развива. И леко приказа да се надоврзува на претходните овакво, без да правиме некои големи спойлери. Меѓу другото, сивовите од претходните игри преминуваат исто како во Mass Effect, многу слично и во оваа игра. Доколку сакаш ти избори кои што си направил во претходните да влијаат на приказната во оваа. Значи ова е малце удар. Ова е анти Skyrim стил, мислам, варијант. Значи овие си имаат Skyrим, овие си имаат ова. Во многу работи. Ова конкретна верзија да, во многу работи се слични, но во многу работи се различни. Во мислам се апсолутно различни. Не споредени се, според мене. Што спомна ти дека работите ти се префрлуваат од старата во новата? Значи, работата е што играва е направена многу масивна. Значи, многу, зборам, лудило масивна. Значи, Skyrim е за ова? Skyrim е, јас како што гледам, во Skyrim, например, има само една зона во која што ти имаш квестори. Овде имаш повеќе зони, што е многу добро. Значи, што е една од најдобрите работи што ја прави да биде, да има предност пред Skyrim. Знаеш ли работата што, за разлика од Skyrim, кај што во Skyrим ти го возиш наративот така како што се случува, овдека многу голем дел игра дипломатија го лога. Комбинацијата, ти си линкот помилената и другата фракција и како они се однесуваат во светот во момент. Так. Значи јас, кога играв првиото кој што го добивме, првите 7-8 сати јас само зборев со луѓе, јас да. Не одев да се тепам, не одев да правам некој работ и баш ме интересираше до кој степен бидел во тој моментот каде што, знаеш, буквално можеш да влијаш на тоа што се случува и до кој степен можеш да ги решаваш стварите преку диалог, да. Наместо преку борба. Пази, и во принцип, како ќе ја затераш работата, така и продолжуваш да се тера. Значи, еден куп од работите кои што мораш да ги донесеш како одлуки, имаат огромни реперкусии понатак. Значи, ако ти си, нели, значи, збориме, ти си инквизитор. Так. Ти, малтене, имаш власт неограничена. И голем дел од времето ќе го поминеш во, како што кажа ти, договарање, преговарање, такви работи. И сега. Но, многу често, ќе треба и да донесеш тешка одлука. Значи, буквално зависи кој ќе умре, а кој ќе преживе, остана на тебе. И сега, ако... Си, нели, миролюбив, ако си ги тебаш... Много поважно, со кој ќе имаш или нема да имаш сексуални односи? Например, значи, што е... Што е една од поинтите на... Една од сега поинтите на Байамар, мислам. Секад има таква нишка, скрос. Значи, пример, во замокот, ако си повеќе, нели, на дипломатија, на такви работи, во замокот ќе има политичари, не знам, суди, не знам, попови, вакви, онакви. Замокот е, значи, верзија на...
на гарнизон. Гарнизон. Баш така, некако. Со тоа што, нели, гарнизонот е успоредба со детали во однос на ова е, значи, мало дете. Така. Хуба буба мастика. Мислам, онака. А овдека, значи, има варијанта ако си, ако си некој тежок таков, како се вика тоа, злосторник од инквизитор кој што коле дере такви работи бреј. Вистински инквизитор. Значи вистински инквизитор. Nobody expects. Во во замокот ќе има чучулиги само ништо. Лилјаци, значи празно и тоа добива тоа добива атмосфера. Момент, супер. Значи скрос, комплетно и се прави таква атмосфера. И ролплеингот е тоа кој што убаво го спомна претходно на BioWare игрите, претходно во тоа што беа многу добри. Тоа е, тоа е ролплей во принцип. Значи да ми даеш избор да можам да го градам да. Не само карактерот и приказната како што сакам. Пази, тука приказната значи како што кажаме, почне во една зона. И сега како што се зголемуваш силата, така повеќе после се расшируваш, нели? И абсолютно. Тука имаш не знам пустини, не знам мразови, снегови, шуми, се шириш повеќе. И се тоа тој дел на пример не скела баш така константно цело време да е така приказната, барем Бубо тоа што ми кажуваше додека го правевме моментот беше дека пошто повеќе играше, не би нормално, дека како што одиш понатаму во играта веќе толку многу голем удел тој дел со ролплејот нема, многу повеќе на тепање се осврнува, ама па тоа не е лошо после 25 часа геймплеј. Апсолутно, значи. Веќе да влезеш во нешто кај едно од најубавите работи, значи конфликт голем си има случајно. Првиот бос Првиот бос доаѓа околу 20 сата да. После геймплеј. Да. И тој е на таква епска тепачка. И си викаш, да, братче, да. Значи сега, после ова, идам нели да завршам со играта и да се ставам овакво. И отвараш конзола и гледаш дека е само 15% завршено. И поубав кеф од тоа нема. Значи замисли, најубавиот филм што си го сакал, не знам, например, за мене ми е Alien 2-ката. И на крајот на филма сконтам дека имаше 4 сата. Иста таква акција. Ла-ла, луѓе. Врищај. Кога сме на таа тема, мене во овој сериал многу ми се допаѓа комбат системот. Компромисот помеѓу action-based и turn-based е... Мислам дека тука исполира веќе до перфекција. Да, баш да. Баш сега да земам, значи, да го кажам преска која се надоврзував на BioWare. Во основа се провлекува тој turn-based систем кој што ги имаме предходните игри, како Neverwinter, како Icewind Dale и така на... Не, го момент. Мислам, имаше тука момент. Паралелно со тоа има и доста акција која што во Рио Тайм ја правиш. Е сега многу интересно тука начинот на кој што градиш карактерите, пошто не е само еден карактер, него се повеќе, нели, кој што имаш контрола. Единствено само главниот карактер ги има ние special abilities, пошто само на него му свети раката. Поради причините кои да. Се поврзани со приказната, не сакам да правам спојлери, да. Пошто многу голем дел од играва се базира на приказната. Другите парти мемберс кои што ги имаш, имаш опции да им местиш тактики, како да се однесуваат во тепање, што да им биде приоритет. И како што ги билдаш ти карактерите, они во основа се адаптираат на твојот плейстайл и тоа што ти би очекувал од нив они да прават во тепачката. И тоа е многу убаво, мислам, онака баш... Зарен крвот е феноменален како за луѓето, значи како за играчот, така и на компјутерот према тебе. Учи. Тоа е едно од најбавите работи што ја прави истори да ова изгледа, знаеш, енергично. Mm-hmm. Тука значи. Сега дека може се види, значи ти нормално како и за секој карактер можеш ако сакаш да играш со сайд карактерот ти целата игра, не можеш со мен карактерот да играш. Тоа е апсолутно слободно, имаш кокава сакаш. Да. Со тоа што нормално за секој карактер креваш посебно левели, секој си има посебна специализација негова. И нормално ако нешто не се свиѓа, можеш да го респекуваш. Мислам дека има не е ограничено, а колку пати го респекуваш, толку повеќе те кошта. Да. За да му го смениш респектот. Како и сите игри кога ресетираш таленти, кога правиш таленти, мора да има некоја реперкусија. Да. Така и тоа е. Јас морам да дам мала замерка за комбатот, иако е совршено значи ова тепањето што е third person. Има момент она нали на ролплеинг моментот. Добро. Во некои од зоните, пример пештери кај што ми такви работи, камерата е редко глупа. И со сите претходни беше тоа проблем, значи, не е само со ова. Неверојатно, човече. Тоа им уште значи, не ми се верува зошто, пази, сигурно има нешто зошто им прави таков проблем. Mm-hmm. Ама значи има на моменти не се гледа ништо. Да. Ама буквално ништо не се гледа. Значи, или е залепено, или е искривено нешто, или му го гледам десната половина од газот на човеков, или ништо не гледам. Тоа е тотално, значи тотално прави да мораш да калкулираш дали ќе користиш ова или ова, а не како се свиѓа. Мене на пример нешто што многу ми пречеше кога сме кај комбатот и генерално како целата игра се движи, мене премногу споро ми се движат работите кога играм. Како да е подуспорено. И се
Тоа соодвисно убаво на игри као Lords of the Fallen или Dark Souls. Извини, во однос на комбато или во однос на анимацијата? Динамиката и анимацијите како лепат на светот. Како да е малце подуспорено целото, како да... Дали... Не мислите како да губи фреймови, туку како да е буквално спори. Се кажуваш на маунт и немаш чувство дека побрзо се движиш кога си на маунтот. Туку е... Па ке се залепува, па ке се затрчува, да. Мене тоа ми го прават, ми се случува во... топ 2,79% од RPG игрите, заради тоа што јас сум осакатен од WoW, како и многу луѓе од нас. И ја во принцип секој што ќе влезам во нека помасивна игра, одма гледам WoW да играм во нејзе. И во ова, например, заради тоа ми се случува истото дека е по-споро. А не е дека е по-споро, значи си има направено. Ама јас едноставно си имам изгледа премногу, не навлечено, него премногу си имам искалибрирано, за да го гледам тој момент. Знаеш ли тоа во која игра е најболје решено? Metin 2. Оу, братче, у Metin 2 комбат системот... Еј, немајте, немајте, за Metin 2 многу е долга темата. Ако, ако, значи, ова се што го зборам, барам до сега работите дека што ги кажа, јас мислам дека си горе доле се предлачени, не, затоа што тоа е, пак зависи од субјективното, тоа е тебе како се сфиѓа, не се сфиѓа. Мази, ако говорам... Единствено нешто за кое што можам да кажам со сигурност дека не чини, а тоа им се менијат. Инвенторито е едно од најлошите инвентори кои што јас сум ги видел во мојот живот. Значи, нормално тука го наоѓаат балансот, сакаат некоја средина да најдат, пошто и за конзола и за PC излегува. И нели како што беше во Skyrim лош инвенторито и тука инвенторито лош, ама овдека е мислам дека на посебно ниво. Не ми е јасно зашто барате едно унифицирано решение и за конзола и за PC. Зашто не одиш со различно UI за двете верзии? Не можам да разберам. Едноставно не можам. Видиш, да никогаш не сум размислил на таа варијанта, ама претпоставувам дека сака да остане, нели, иста. Препознатливо, не знам. Веројатно. За количината на работи кои што ги имаш да ги собереш по светот. Има крафтинг, феноменален во играта. Е тоа. И исто јас за тоа сега да фатиме муабет. Крафтингот е сам по себе игра, луѓе. Да. Значи, какви комбинации може да правите во оружјето? Значи, и многу јако кога ќе го добиеш пример оружјето или арморот за кое што си барал, не знам, се и се што за да го направиш. Се гледа дека е различен, дека е кастомајзд, да, специјално од тоа што си го направил. Тоа е најдобриот филм. Инаку, играта може да се заврши околу за 80 сати. Што е многу. Да се главниот квестлайн да се помине. Ама ако шириш? А ако сакаш да ги искраташ повеќето од работите, да, нели, да го превртиш секое камче, пошто под, буквално под секое камче може да се најде нешто што можеш да го искористиш после за... за напиток, дали за, за арма, за оружје, тогаш мислам дека околу 160 до 180 саата геймплей активен ќе може да се потроши во играта. Да. Морам да кажам најважната работа, што мене ми е selling point кај Dragon Age во моментов, е тоа дека конечно дозволија да може да ти рипа карактерот. Без рокет джамп. Не, на тема на крафтинг, не, знаеш што ми е многу интересно. Што single player RPG-ата и MMO-ата во многу сегменти полека-полека да се преклада. Како Adobe пакет. Да, а оваков крафтинг систем би сакал да видам во некој MMO. Да. Не онаков тривиализиран како што има WoW. Или барем нешто на ниво, не знам дали се сеќавате на крафтинг системот од Alots онлайн, да, во руското тема. Да, многу да, интересен крафтинг да, систем. Да. Мини игра. Абе види. Wildstar имаше еден таков обид за крафтинг систем. Мислам не на тој начин сличен, ама на начин на кој што сакаш да ги правиш темите. Таму во основа ставаш различни делчини, тие различни делчини те носат на различен дел од рецептот. И тој рецепт може различна работа да ти направи. Така. Се нормално куки катери после некое време, знаеш што што се вака таму. Да. И колку добро изгледате пачка, значи буквално како да гледам, како да гледам онака од, не знам, Lord of the Rings, некоја делоите, брат, како се шлапаат. И тоа се зачуни, во моментов се тепа со мечка, тука се тепам. Ама пак ќе го спомнам тука комбат системот, че имаш одлична динамика, одлична. И во еден момент паузираш, издаваш команди и продолжува се. Например, јас тука го правев, тактиката која ми беше, сите од страна маваат со јаки спелови, а јас им правам тонт на животните и бегам. Да бидат навлечени на мене. Овие ги рендаат по пут, ги правят. Така е, така, ти да. Ти можеш ако сакаш пристап да имаш... Ти бегаш ко пизда, а они те бркаат ко волци. Така, и овие ги... Не, усери обратно, ти бегаш ко волк, а они те бркаат ко пизди. Напри парзан ми се ова. Да. Парзан. Неко спротивно... Ги смеша, поговорката. Првиот и вториот дел апсолутно не ми се допаѓа од ова серија. Прва игра од серијата која на вистина мислам дека е она што требаше да биде уште од прв момент, нели, спиритуелниот наследник на Baldur's Gate. Да, Neverwinter Nights. Види,
Јас исто тоа го мислам, се сложам максимално со тебе, но за жал мислам дека оваа игра нема да ја дадам грешка си. Повеќе време. Се рипа во ова, уште да ќе кажам, значи многу важен момент да може да ти рипа. Не, не, знаеш зошто? Затоа што малце ме плаши цела работа, огромна е. Значи огромна е, ќе биде гревата само да ја фатам површински, па да ме завлече, па да мора после тоа да да се цепам, да се расчепатам. Не мора да значи дека мора да изиграш во моментов да ја. Да, апсолутно, ова е стои во кју, стои. Пази. Мора да се изиграш. Апсолутно, да не забораваме дека мултиплеер има, значи исто скрос, значи поделен, скрос поделен од официјалната страна. Значи друга приказна е нема врска со синглплеерот, карактерите од синглплеерот не можеш да играш во мултиплеерот, ама се работи за тоа малку што можев затоа што во што имавме се почеток. Да, што го видов како немаше многу луѓе за играње. Како се работи дефенза малце? Не како таур дефенс, туку повеќе како рандом луѓе наоѓаме за парти и него завршуваме мисии за. Јас го видов тоа како таур дефенс, значи идат хорда од овако ти доаѓаат, а ти пробаш да се одбраниш и да преживееш. Што знае да биде многу забавно во принцип. Да, како King of the Hill мање више му доаѓа, затоа што нели играш со рандом луѓе и нема никаква врска со главната приказна. Тука е доста добар addition. Не сум сигурен колку стварно ќе го продолжи животот на оваа игра. И немам поима, пиш сега може на празно зборувам. Знаете да немаше претходната модинг комјунити нешто да ја прави со играта? Јас кога што сеќавам не, затоа што знам дека кога излезе за Skyrim, тоа беше како вау и едно од работите што најдобро е вака. Не, Skyrim имаше модинг во смисла на модови кои го подобруваат графичкиот квалитет, не знам што мислам дека тука да збори за за Skyrim модови онака. Player created content. Значи, па и Skyrim тоа е најголемиот контент за Skyrim. Добро, не, Skyrim има, Skyrim се прават цели модови, цели игри се прават. Да, морам им се... Да, скрос онака на страна, нема врска. Абе, знаеш што гледам сега? Почна да ме чешаат лактите отпред некое време и жена ми вика, пошто прашам нормално, има нешто на му роднина, тетка е дерматолог, вика и рекла, абе да не стои цело време на лакти, викам, кај да стојам на лакти, човече, викам, глупости, дома не седам, вака. Сега се факеме дека цела емисија сум вака. И сега шо? Цацко ја пил виски, па ќе пие човече. Добро, ова е убава игра, голем игра. Ја за жал нема да ја, пак кажам, сега во овој момент нема да ја грабнам, да ја шлапам. Бобо рече дека сега да игра на стрим, така да тие што сакат малку се повеќе да видат. Да. Значи повторно ви кажувам, 4 дена во неделата ќе бидат домашни стримови. Имаме варианти подоцна и идеи да правиме малце пообилни обемни ревјуа на игри кои што нема да траат вака по 5 10 15 минути, да. Но го навеќе бидат како еден тип на мини емисички. Да, а да, да. Заедно. Отом потом ќе биде тоа ќе биде дел од GGTV мрежата. Ништо, дај да фатиме нешто за инди сцена, пошто излегува две игрички кои што од едната се извадив од памет и не се пушта обично на деца, а другата па другата се осека како женско. Може би 2-3 недели и може и повеќе, ама никако да... Значи имавме, играта беше во секој, буквално од предведени во секој издание пишана и секогаш завлегувавме малку повеќе. Со гостите да малце ни се смени планот, ајде да испоштуваме. Да, ајде да испоштуваме играта. Ако сакаш, ако не игиш, не мора. Не, не може. Ако не ни е лута. Значи за све играта, не е само за PlayStation, да не си мислите дека не е. Значи, како се читава? Керион? Чериот. Како? Чериот. Да. Чериот? Чериот. Шо е Чериот? Кочија. Што е Чериот? Кочија што ја влечат, нели? Као хрс? Да. Као хрс? Или хрс се уствари поише како мртовечка кочија? Хрс е мртовечка кочија, да. Во случајов е тука и е хрс уствари, да. Од Рим. Со конет напред и позади овој шо е. Чериот исто е и као морков, ама ако го изговориш лошо. Чериот почина која се стои на платформа. Чериот ако ти го изговориш. Да, чериот е ја го кажам. I want to eat a chariot.
На Чериот, да. Значи, добро. Чериот, мала инди игрица, која што, иако изгледа вака кенди, кенди во изгледот, има прилично морбидна приказна за днезе. Имено, духот на починатиот крал се враќа и ја прогонува керка си и нормално домазетот. Да. Така е, затоа што не му се допаја каде е закопан и како е закопан, и ги тера двајцата да го однесат неговото тело, односно духот, односно како сека пепелта, да, во, не знам, таму најдолното ниво на на да, да земјата. Да, идеално место, да, кое сака да биде закопан. Да, биде закопан. И ако, се. Доколку го би видел некој овој сам, би подсетил многу на Brothers A Tale of Two Sons. Mm-hmm. Не, пошто е, го контролира со аналог стиковите движенијата на едниот и на другиот карактер. И ако чијата? Да. Значи ова двете тркала што ги гледате, тоа се тркалата, а тоа во центарот е... Да, тоа е во центарот е кралот со... Тоа во средина се вика Sepulcher, да. Sepulcher, нешто така се вика, не знам како се Sepulchero. Сум го читал сто пати зборот... Sepulchero. Сум го читал сто пати зборот, никогаш не знам како се изговара, никогаш не сум го слушнал. Sepulchet, Sepulchet. Али јас и наум ова го игравме во мултиплеер, и како што можете да видите, едниот карактер влече, другиот карактер од позади седи, држи баланс, балансира, брај. Може да се игра синглплеер, али мултиплеер му е мајката. О, колку смејање падна во игра, дечки вие немате поима, значи има некои одредени места кои што може да поминуваат карактерите, не може да поминува, да поминува... Значи, што би се рекло, кога ќе видите овакви сини линии, такви као бело-зелено сини линии, тогаш, на тие се као, еве ги, дух линии. И на нив може единствено само кралот, односно духот да поминува. Но кога ќе видите, например, има едни црвени линии, тогаш там можат, например, само човечињата да поминуваат, а духот таму не може да, односно, пропаја. Така да тоа е многу интересна комбинација во многу случаи, иако предефинирано направена, но многу интересно се движат тие работи. Оно што ја прави играта интересно е многу добрата физика. Да. Одлична физика, значи самата... количка се понаша многу добро, многу интуитивно. Јас кога видов прв пат како треба да се играва, реков, кој знае колку ќе биде тешко. Значи, кој знае колку ќе биде тешко. Ама не, воопшто. Ако играш со мене и цело време се противречам за кај сега. Не, абе не, ама не играм, ама не играм со тебе. Не играм, тоа ти кога идам у диско со тебе. Нема шанса, брат. Најзабавниот момент е ти сегаш, не знам, ти сегаш метал музика, јас сегам драм бис. Мора да како кажеме тоа дека тролањето виграва како друштвена игра, премиум. Може дој некој на гости да седнете, се заебавате и да си играте ова додека тепате време, е Прайзлес. Мислам, ова е мала игра во принцип, ама е забавна игричка. Не, супер, одличен концепт. Абсолютно. Мислам, пази, имаш пукање, да не забораваме дека имаш моменти кај што ги пукаш непријателите, има моменти кај што царо ги навлекува гитанта сите работи за ти да можеш да ги шљакнеш. Има пазлчиња некои такви. И многу интересно има како крафт шоп беше тоа, што е како инвентори шоп кај што можеш да си купуваш айтемите и такви работи. Така да интересна игрича за, знаеш, за да си го поминеш без многу супер, без многу малку. Супер друштвена игра. Да. Сериозно изгледа и ово изгледа на очиња. Да. Нормално морбидна приказна, ама ова стедно за кој што треба да правиме муви. Морбидно комична. Да. Ама другава е. Значи оваа приказна во однос на следнава приказна е како приспивна приказка за или песничка за деца. Јас морам да ве предупредам пред да го пуштам следниот трилер, затоа што е малку експлициден. Да. Знаеш како? Касло, приказните за деца во моментот кога доедеш дека на волкот сега ќе му го сечат стомакот, да му го наполнат со камење и да го фрлат во бунарот. Да. Кога ќе размислиш таа приказна вака, значи, визуелно е многу језиво. Али вака кога ќе кажеш на дете и он ти прави, да, е многу нормално, например. Дане, пушти брат, за што разговаравме ние? Распалетка. Ајде.
Каква психоделия, мисля, ке опуштиш ли другиот со дундите и со... Не. Со дойките. Ово е по-благиот. Да, ово е цензурирана варианта на трейлерот. Binding of Isaac. Како Мерлин Менсон да научил да програмира и седнал и направил игра. Знаеш, зашто ствари сакав многу да ја покажем? Зашто сакав многу да ја покажем оваа игра? Не поради приказната или поради графиката или поради не знам си што, туку бидејќи ваква игра со ваква приказна, 2,5 години кога излезе првата Binding of Isaac, направи партај. Партај. Да. Значи продадоа, без зафрканција можам слободно да кажам 5 до 6 милиони, ова е од оние игрите кои што се огромни хитови за време на сејлс. Купна игра од инди свет, значи купна да. Игра. И запрепастувачки многу голем успех имаше за тоа како изгледа и која е тематиката. Mm-hmm. Се работи за на дете кој што мајка му го затвора во подрум. Чек, може ли јас да ја раскажам? Ај, раскажи, ете, мол. Значи, тематиката е ова. Една фамилија си има мајка која што е многу побожна, и едно дете кое што си е најнормално обично дете си седи си цртка си прави. Наеднаш, да. Наеднаш мајката добива глас од горе, нели од семокниот, кој што вика дека треба да го жртвува детето. И дете осеќа, сваќа што е работа, нели? И бегајќи низ куќата наоѓа дупка во селер, онака скриена врата. И во моментот кога влага мајката со во случај во триаголникот, да го прободе, детето влегува во дупката и од тој момент почнува детето да оди низ овие, не знам, мапи, стази, соби, и единствено оружје му се неговите сози. Значи, пази го суби. И, за да се надградува, нели, за да може да повеќе непријатели да може да уништува и да тепа, детето се повеќе и повеќе се осакатува. Односно, почнува да се ги вади очињата, па да си ги крши рачињата, па после некое време да се ја дупнува главата, се со цел за да може да се зголемува и да оди поната. И некој се работи за twin stick shooter, значи се контролира со двата аналог стикови, да. И се пука или горе-долу или лево-десно, значи на средина пукање нема. Многу е успешна игра поради тоа што се базира на главната механика на како е поставен светот, како што беше порано во Зелда. Mm-hmm. Во старите Зелди. Значи е соба по соба по соба и данжените имаат некаква смисла. Е, сега си го запалив. Си го запалив главата. И сега е најак. И се пусни што му прави ова што е запали главата. Сега враче рапер е црнец. Али најголемиот успех на оваа игра падна на тоа дека се работи за рандом generated ниво. Да. Тоа е зари најбитната работа. Најбитната дека работа. Иако се рандом generated ниво, пак ти ја вози приказната. Да, и како што го спомна преска айтемот на кој он си ја запали главата и сега со запалената глава има различен атрибут. Така сега го шутира има... срцето, нели? Сега го шутира срцето. Кошо срцето треба има... се шутира, браче. Не може да го земе кутрија. Не, браче, не. Треба да го брцне, мислам некој врат. Не, мислам дека треба да го повреди некој за да може да го земе. Финтата е дека има неверојатно голема количина на айтеми. Неверојатно голема количина на непријатели, сите се секогаш рандомизирани. И тука лежи зајакот во основа со приказната со оваа игра и успехот нејзин. Во тоа дека стримери посебно ја играат оваа игра, затоа што е многу голем челендж да можеш да завршиш од почеток до крај. И треба да си стварно многу добар во оваа игра, затоа што секогаш е различна, да можеш да се адаптираш во зависност од тоа што ќе ти даде тебе, колку продавници ќе ти даде, кои босови ќе ти ги даде, кои айтеми, да знаеш кога што да користиш и зашто. Значи, на страна од приказната која што е таква каква што е, механички играва и дизајнерски е перфектна. Па, добро, не е мој тип на изглед, али у секој случај од почеток до крај е издржан. Инако ова е втор дел од играва, првиот дел, главната разлика... И имаш тука други деца, глави од деца кои што те плюкаат со црвени очи. Да, тоа е многу нормално. Крвени сози. Значи, црвени сози, да. Кој што ги после некој време и ти ги имаш, нели, ќе биде најако дека ќе се изведиш едно толку. Да. Првата игра имаше многу по флеш графика, mm-hmm. многу по равни линии, многу по види го ова. Тоа сакав ја да кажам после за босови. Штрига муви и мувите е тоа веќе пикселизирана графика. Значи тука веќе пикселизирана, не го пикселизирана. Да. И на фановите на Binding of Isaac првиот дел, ова е екстремно многу им смета. Да? Да, дефинитивно им смета и луѓе се жалеа поради тоа и ја бојкотираа. До некој степен. Ама види, знаеш, да почик во секој случај. Не, ама да, ми се свиѓало тоа. Не, ама знаеш што види, на пример, мене што ми се допадна.
пикселизирани се босовите и работите што се движат, а не се пикселизирани другите работи. Гледаш дека е смут, например, друга. Не, се е пикселизирани. Не, ама не, се ама не е толку. Глед сенката доле, кај што е кај на, на оваквото, на дзидот, кај што се спојува со оваквото, не е пикселизирано тоа. Да, тоа е као рачница. Значи, тоа е исто и гледен крвта, например. Тоа не е пиксел. Да, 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 а амблемот е залепен пиксел. И мене, например, например, мене тоа малце ме, да, малце да, тоа, да, знаеш, сега имаш малтене 2D моделче, кое што ти лепди овдека. Да, мешање на стилови. Да, кое што инаку ова, ова подсекаше многу на, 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 на окото во Токи, во Мајмунчето, ако ви тепнува. Да. Да. А сега, еј, одлично, сега си ја захефта главата со овако и сега уште појак, браво. Најдобро грми, изгледани се луѓе, да, да, што да, збориме за игра. Така да, што се несе до графиката, јас се сложувам со, со овакото, мислам дека може ли и тие да ги направат малце по, по смут, немало мислам дека да пречи воопшто. Мене искрено да ти кажам, не ми смета, јас играв претходната. Не како мене ти смета? Добро ми се заебам. Добро. Играв претходната и ми беше многу супер, нека стварно си се забавав, Чаневски ми ја купи меѓу другото. Е, по онако не те заебе, кој ќе те заебе, врач? Да. Чане, може само, само да ти намести дома, да ти купи некој тавче за да готвиш, разбираш, цело време да те терат, или вакво нека работа, да те зарази. Подеднакво исто ја уживав и ова. Ја цело време да ти играв, ова си викав, пичка му, мајчина, бе, колкафли, подрум имала мајкава човече му, за толку собени има, ева, да се утепаш од четање, да се утепаш од четање. А, инако, фајт, тепачките со босовите се мини игри сами по себе, има многу. Да. И нели, откако ќе ја завршиш играта последниот бос, нели мајката. Откако ќе завршиш играта се отвара еден куп нови работи. Значи добиваш тајм трајл, ако сакаш, не знам да завршиш. Нови босови, нови приказни, нови челенџиси, значи малте не можеш да си ја преиграш играта повеќе пати, а на малце по аркаден начин, разбираш, да не мораш пак да идеш стори мод и такви работи. Што е тебе како ти одговара? Да, што според мене е прилично кул и прилично ферски. Random generated content, така да, да има супер реплеабилити. Во секој случај, има многу игри излезени на оваа тематика. Мислам дека дури и Firefox, Mozilla имаше една мини таква игра направена се пред некој време со една како 3D полигонче кога стартуваш. Баш тоа беше покањето горе доле, тоа е многу слично и исподено. Ова е класичен пример на тоа како се зема еден стар модел кој што функционира и се надоградува. Смешти ви соло. Да. Соло. Значи, ова е класичен пример како да се разбудиш со бајлето и да сватиш дека си за 100 милиони побогат од вчера вечер кога си ја паблишувал играта на, на Steam. Па ние колку и да не ми се свиѓа приказната. Да, да, да. Кешот, да, си го кажува да, си. Да, да, да прочитаме некои прашања. Река, Вице МКД вика, добра идеја би била делење и продавање на маечки во ГТЦ, шолји и слично. Другарче, ние не можеме да се собереме да направиме од јавната шпица кој што треба и еден куп работен и стојат у кју, а тоа со маечки и со мерчендайз ќе биде, се надеваме, прилично, прилично брзо. И имаше едно прашање од Пецко МКД, дали би сакале да одете на E3? Не. Значи, Пецко братче, едно од најголемите идеи која почнахме ова е да се најде некој чичко долар или тетка уште порно и да ни рече, дечиња, ајде да ви уплатам да одите ваму, а ни вие за возврат ки ми дадете, не знам, пример, тоа и тоа. Јас одма кажам дека има шанса и да се тетовирам со логото или со името на чичкото, а гаки ќе носам, мислам, нека 4 години со тоа лого. Или E3, или Tokyo Game Show, кој како сака нека си го ставе на карта. Значи, во план беше годинава да идеме до, до Gamescom, со тоа да, што испадна некои приватни обврски во последен момент и за тоа не отидовме, иначе ќе имавме таму снимки. Да. А инаку BlizzCon, E3, не знам, PAX, Австралија и такви работи, се секогаш онака посакувана варијанта со тоа што штом се преку океанот, одма знаеш како иде фа на страна. Добро. Испорт немаше ништо оваа недела и минатата, па, така помина се во знакот на на WoW. Имаше забавно некој Dota 2 игра Superstars од играта со Superstars од интернет. Dendy Total Biscuit против. Ама тоа не беше ништо официјално, мислам. Па, не, но така беше. Мене беше забавно за гледање. Да. Интересно беше за гледање, ништо посебно не се случи овани, но. Да. Така да тоа е од еспортот. Те имаше некој гивој да направиме. Да, да направиме некој. Да кажам, извинете, гледам пак прашања за Metin 2. У план беше да ја рецензираме, ама пак немаме време. Полго требаше да ја рецензира во принцип. Не е тука, имаше еден случај, човекот ќе мора да стане за. Мислам дека не убаво е стримот следен кој ќе го има да го прашате, ќе ви го да обясни сега. Пишете, пишете ни на, на Facebook и прашете го конкретно Бобо, Бобан Стојчевски на Facebook, најдете го и пишете му на него за Metin 2. Дете, дадеме од од Game On. Да. Што имавме, ни дадоа Dragon Age 2-ката за PC. Така е. Значи Dragon Age 2-ката за PC. Почнете во моментов да спамате Game On со мали букви
заедно, се комплет, за да видиме кој ќе ја добие игричката. Значи, Dragon Age 2 за PC ја даваме, да не пишим, да знаат што треба да да испамират. Останете ми со здравје, да видиме само кој ќе го добие ова. Благодарност многу до спонзорчињата, Техом, Ахоч, Сони, Геймон, IT.mk и Ситографика. Не заборавайте на IT.mk на форумот да ни пишете, таму си имаме муале да си чатаме. Праќајте ни фанарт ако имате, со време ќе бидат и маичките, ќе ви ги дадеме. И не заборавайте да го проширите гласот, та ние ве пробуваме што повеќе и повеќе да стигнеме до една фамозна бројка која што сите ја, повеќето ја збората од 90 минути, ама ете така се движиме ваму таму. За следната недела имаме нешто испланирано веќе? За следната недела, да. Следната недела да земеме една стара игра да обработиме. Да, мислам дека редно е малко. Нешто ретро, онака да спукаме. Има тука една интересна идеја во врска со ретро, ама ќе видиме дали ќе реализираме едната епизода, да не правиме спор. Да, не правиме, мислам дека сакам нешто да фатиме онака да не пукне многу јако на носталгија, на такво нешто. Епте ми е тоа кеф. Епа тоа е тоа. Им скоглу и па вие сите сте пишале бе. Добро, јас правам 4, 3, 2, 3, 0, 4, ролај! И Радев! Опа, и сабскрайбер! Мезим, нашиот сабскрайбер, другарче, респект, мадерфакер! Другарче, ти си добиваш игрицата од Гемон. Ке ни пишеш одма сега на Твичот, на Твич профилот, твои податоци. Да, пиши ни. Телефон е најчиста работа за да се чуете утре со Дарко или мејл или било што за да ти сконтактираме. Тука сум Раде, што значи ова? Радев Низим. Редав Низим. Ја не знам што, не значи ништо, али во секој случај со здравје да си играш игричката. Може името му е. Ева го. Другарче, супер, гемон, добро. Редав Низим, пиши ми порака, правек приватна на Twitch, ќе ти дадам информации за кај да си ја подинеш играта и со здраве да се користиш. Честитки од мене, треба да прашуваме што игравме минатата недела, пошто мислам дека е сулудо тоа. Па, нема, за тоа. Ја е два и недо време да ги чепнам овие што ги ревизираме. Да, е па, е да... Добро, Дане, ја разбирам. Дане, ти стануеш у 5 сача, значи дека си играл до 6 сача, бајле. Така да... Far Cry 4 играв. Ей, да. Ќе стримам Far Cry 4 да, Данко ќе стрима Far Cry 4, точно. Друго, што ќе стримаш ти? Lords of the Fallen, GTA... Утре, кој стрима? Утре бомо стои часа. Значи, утре од 5 до... Не, мислам дека четвртак. Четвртак, да. Без разлика, значи имајте на ум, дали утре, за утре сигурно, од 17 до 22, ќе видите нотификација, направите затоа фоллоу, ќе ви стигне од Gigi директно од каналот. Со своите приватни шоа и јас да ви кажам дека играв само WoW и нормално кога сум на релакс пауза во тоалет играм Hearthstone на таблет. Ја играв WoW нормално и Heroes of the Storm се дружевме со Данко и со Боба во стримот. Да, меѓу другото и тоа. Да, не ме примивте па, како BFF, ама јас го влегов. Тоа ќе се да не играме со мене затоа што јас сум толку лош. Јас сум да, добро, јас сум. Сериозно. И морам да кажам, значи игравме заедно со луѓе кои што беа со други и беа многу добри. Да. Како изигра, значи браво с дечки. Имаше другарчиња, значи ungrateful. Рандом дечки што... Кои што со нас една партија, мислам дека е од Кина 20. Имаше една партија со ungrateful, кај што ги покосив. Газнеш, ги покосив. Та и јас играв добро, малце. Так. Прашање? Обаведно прашање на денот, јас да ќе го прочитам за да не го шмрлям. Значи дечки, прашањето за оваа недела, која што може на вас да ви донесе инаку слушалици од Sony, нели треба да одговорите во коментарите под YouTube канал, на YouTube каналот, нели под видеото, е, кажете ми вие двајца прво сега, по еден омилен бос и омразен бос или тепачка во некоја аркадна, односно на флипер игра. Омилен и омразен истовремено или? Не, не. Но ако имаш и омилен и омразен, окей, ама ја ви направил... Значи да, значи зборам на флипер, на флипер. Не, ништо. Значи зборам. Пошто иначе ќе би јас свој во. Редно, значи не. Некоја епска тепачка, некоја најмногу што се нервирале или некоја па ептено на како што се изиграле ултиматно максимално добро. Мене најзабавна тепачка, ваги визуелни сими беше во Metal Slug 2-ката,
црвот што ја јаде кулата нагоре. Аха, да, се стигам што е голто у ствари. Да, секојаш ми го полека ми го забрзуваше срцето, почнува да јаде, ти пробаш платформа на платформа да рипнеш, те пукаат од сите страни, а најфрустрирачки. Да, значи тоа е како добар момент го кажеш? Добро, добар момент. Добар, да, добар, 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 не, добар, не, добар. Не многу филми направи. Добар. А најфрустрирачки, па... Имаше, ама таа не е аркадна. Не е фрипарс. Ај, многу ме интересира на која мислиш. На последниот змај од Icewind Dale двојката. Беше многу тежок бос. Та е многу, многу не се кипа. Со негатив леви предходно вампирите тепа, па со негатив леви-левошка него сме некој не си Vampire Hunter. Да, да, да. Имун Паладин. Не знам, ај наум нека кажа кога ја ќе се врата. Не знам, не фати се ако не спремен овака. Сега беше најомразена тепачка, не знам дали имам една, можна сите од контра на слоје, пошто се онака... Интердирано тешки, ама лудница мислам. Да, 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 да. Ама, знаеш што, во момент може да ми си најомирени, пошто баш онака челлендж, те... Како се викаше? Бедлото се викаше? Бедлото се викаше? Не е бос, него стаза, тунелот кога возиш ти на моторче треба да рипаш. Да, да, да. Ти го речам како бос на Battletoads, тоа јас не го немам поминато никогаш. Никогаш. Тој дел. Добро, тоа е една од најтешките игри кога кажам, да. Мислам прогласена. Па, иначе контра. Че, контра ти е кон најомразен? Па може и најдобар и дизајн, принцип, ова најомразен зашто онака лудо тешко. Те имаш еден бос што пукаш вака странично па одозгораш или доаѓаш, се сеќавам имаш тој исто многу драг. Сите контрнаслови земи ги зирам. Е, многу беше јако брат, мењањето на камерата, на трт прст на шутерот што го даваше прво нели странично видиш. Исто нелите кои да, да, да. А пак е два, не да, да, да. Ама добар е моментот, знаеш, пукаш у перспектива, ната како што без го немаш. А тебе Цветковски? Значи еден од најомразените босови ми е што го спомнав преска Токи, во Токи, односно мајмунчето Джуджу како беше, што беше една глава од еден драгон што се што се издолжува и се прави. Знаете за која игра е тоа? Едно мајмунче што плюка, да? И таму еде изгледа, може да беше тој пред последниот бос, една глава се појавуваше како од еден драгон огромен, без драгонот само и иде по кетелите джапа. Тоа ме беше онака, значи фаќам и се од земја, значи тој е пред крајот мислам дека си стигнал, си се тепал, си правил све и таму тој те докусурил. А најдобра тепачка мислам онака што ми направила филм е последниот бос во Final Fight. Oh. Оно што е во инвалидската количка, нели што нели тешка тепачка пука нагоре од сите страни доаѓа. Како не ми текна мене и тоа. И можда е ради тоа пошто нели после од кога ќе ја заврша, има многу играње до таму, стварно она е многу е добра. Мене многу ми е криво што нема некоја добра втор дел човече. Они правиа нешто, но тоа е фейл. И моментот кога ќе заврши тепачката со босот на инвалидот и после онака како идат двајцава, пешки се движат низ сите зони и ваму таму и целата таа е тен ми се направи филмот тоа што го свртев тоа. Инаку прашање во важи за вас, слушалки ќе добие тој што ќе го одбереме од одговорите, да, на тоа што ќе ни се свиѓа најмногу од одговорите. Ви благодарам уште еднаш што бевте вечерва со нас во огромен број. Од утре очекувате емисијата за некои 2-3 сата на YouTube. Шерувајте ја, коментирајте, прашувајте не се што ви интересира, што ми имаме информации, односно што ќе одлучиме што ќе работиме следната епизода, ќе ви известиме на Facebook најверојатно или на некои од другите канали. Твитете, чатајте, се разбира, направите фало и особено ќе ни биде драго доколку ни направите кеф и направите subscribe, може да се плати со било каква картичка и е само околу 250 денари месечно. Дечки, ви благодарам уште еднаш што бевте со мене вечерва. Дане, наум, Бово е бута сиренци и мекици, нека му е супер. Јас сум Гора Цветковски и ја одјавувам седмата епизода на GG. Се гледаме, чао! Squad.